Здраво Македонија, здраво на сите со кои и вечерва сме на иста фреквенција. Оваа вечер не очекува супер интересен разговор со живата легенда Стојко Стојков од Омо Илин Демпирин, но и професор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Ке имаме жестоки 120 минути, па затоа во ведниот дел ке го поминеме само со најинтересните моменти од денес и од вчера, а утре ке дробиме на ситно како што е редот. А денес, емотивните нутриционисти Димитар Ковачевски Таче и Фатмир Битики, кој се подпишува како Сречко, беа душевно погодени од еден непријателски проектил. Абе, чист новинарски тероризам, вака јас да ви кажам. Замислете, колегата Матеја Петровски им постави прашање. Ау! И тоа прашањето беше за Дуи. Ау! Еве го, овој хорор. Мислам дека јас не треба да стојам на вакво прашање. На власта не и се допаѓаат прашањата дали Дуј ќе има целосната контрола во државата. За премиерот Димитар Ковачевски тоа било некоректно прашање, додека бак неговиот заменик Фатмир Битики отиде уште подалеку, не можел да стои после ваквото прашање на Алфа телевизија. Јас сум на ставот дека нема да има заедно парламентарни македонски избори. Поради високиот цензус во вториот круг има опасност да не успеат председателските избори, а имате договор со Дуи 100 дена задније да бидат Дуи премиер да предложи. Дали сте спремни, ако не успеат изборите, тоа лаќе време председател од Дуи премиер, па цела држава да биде во страна Дуи? Дали сте спремни да изборите? Видите, ја не треба да стојам на вакво прашање. Прашањето ваше беше апсолутно некоректно. Па многу некоректно бе. Па како смееш бе, Матеја, да им поставуваш прашање? Па одозгора на тога и за Дуи да е прашањето. Уште еден осврт на клучниот момент. Ајде вар системот да провери што се случи уште еднаш. Нема потреба јас да стојам тука на ова прашање, рече вице-премиерот Фатмир Битичи и замина. Дали сте спремни, ако не се изборите, тоа ќе премиер председател, од Дуи премиер, па цела држава да биде во страна Дуи. Дали сме тоа? Видите. Ја не треба да стојам на вакво прашање. Видите. Ја не треба да стојам на вакво прашање. Видите. Ја не треба да стојам на вакво прашање. Срам да ти е, еден срам голем да ти е, Матеја, безобразнику, ти за Дуи нифли ќе ги прашуваш. Како смееш бе прашање да поставиш новинару еден? Што си мислиш ти дека ако си новинар, смееш прашање да поставуваш? Терор, велам, чист терор ги погоди во срце во овие кревки моменти, овие нутриционистички души кои уживаат да раскажуваат, например, дека не треба да јадеме чипс секој ден, но затоа, веројатно, ајварот кај Зоке треба да јадеме бидејќи бил здрав. И сега ти среде диетални препораки, едно вакво прашање им поставуваш. Ги потресе, откорен ги откорна. Види го Битики, па вратата од колата не можеше да ја погоди. И со рачето му прави демек држи дистанца. И обезбедувањето рипна бе. Брза евакуација му направија на Битики, бидејќи се најде во страшен терористички напад, во кој беше загрозено неговото его. Зошто еден Господ знае, ама нема многу ние што да прашуваме. Тоа Матеја не смее да прашува, не па ние, мислам. Хеј, обезбедување, евакуација, брзо вадете го човекот од страшните прашања. Овој кутар човек, тој ни треба да ни дели совети и понатака како не треба да јадеме чипси или смоки, зашто зема 78% повисока плата и уште неколку стотки плус го чекаат после новата година. Па не е тој тука бреза да одговора на прашања, тој е тука да мудрува, но и да биде кревок и кршлив кога ќе добие обично факинг прашање од новинар. Видите, ја не треба да стојам на вакво прашање. А Ковачевски тргна да одговори, но се сепнува бидејќи на Битики му пукна една жила на едно место и рече дека е, ова било едно многу некоректно прашање. Така е кога грбот ти го чува Битики, вака ќе изгледаш. А не е вака кога грбот ти го чува Али Ахмети, например, и ти знаеш сигурно да одговориш на сите прашања. Прво ќе ви кажам како ќе функционираме. Како до сега. Како до сега.
Замисли Али Ахмет и да речеше, а јас нема да стојам на вакви прашања, како со нож во стомак ке се почувствуваше таче. Ама, ова како и до сега, зема замав. И како никогаш до сега, реално може да се случи Талат Џафери да биде пали гаси во сценарио ако пропаднат председателските избори. Ама, чекај, чекај. Изгледа и некој друг сака да биде пали гаси на сите возможни функции. Ајде да видиме кој е тој човек. Договорот за премиер Албанец во последните 100 дена од влада е договор помеѓу СДСМ и ДУИ уште од времето на Заев. Како што велат од двете страни, тој договор останува да важи освен ако ВМРО од ДПМН прифати да гласа за уставните измени. За ова беше прашан и Битики во Клик Плюс, кој рече дека договор си е договор, а на прашањето дали тој би можел да биде председателски кандидат, одговори. Допозит. То. Уфхеце на кштет е шов си свид персонала, ве нук е рефузој. По. Нсе рефонот политике е кркој ниѓот од тие. И не само тоа, туку и премиер се понудил да биде. Демек, подготвен бил тој за сите предизвици и не значило дека 100 дена Албанец премиер, значи дека ќе има 100 дена Албанец премиер од редовите на ДУИ, туку и Битики можел да биде, тоа го вели во истото ова интервју на ТВ21. И сега мене ми се поставува едно прашање. Затоа ли бе вака изреагира мајку му стара? Нема да стои тој на прашањето, бидејќи е емотивно потресен од можноста амбициите да му ги изедат ајкулите од ДУИ. Ајде бе добро, еве предлагам Битики да биде истовремено и премиер и претседател, само нека му се смири на колегата Матеа Петровски. Ама прво, нека се договори со овој кој ќе го видите на следното видео, што е малку тешко, бидејќи тој човек што сега ќе го видите, тешко се договара и самиот со себе. СЈО веднаш по 11 декември ќе добие продолжен мандат. Колку години му треба да работи, толку да работи за до последниот криминалец да одговара. Ајде сега да се вратиме. Кога е направено СЈО? 2015? Да. 2015. 8 години до сега. Да. Колку осудивте вие по тој 353 као СЈО? Па пред 3 години ги префрлија нередовните обвинителства. А што? Што осудивте до сега? Малку ви беа 8 години. Кого прашувате вие? Не, не, прашувам ја, овие што се критичариве. Дали сакате 28 години на рокот за застареност? Јас сум критичар на поведението, председател. Не, не, ма дали треба 20 години за застареност? СЈО веднаш по 11 декември ќе добие продолжен мандат. Колку години му треба да работи, толку да работи за до последниот криминалец да одговара. Ајде видиме. А вие скратувајќи ги што, сега нема доволно годините време да ги осудат. Еве да ви кажам на сосема. Не, вие скратувајќи годините, сега вие нив им олеснувате на вистина како се вели да застарат предметите. 8 години ако не може да осудат, нема уште за 28. Стево 02 константно се посипува со пепел, но наша задача е секогаш кога го прави тоа да го покажуваме пред цела јавност, за да му помогнеме на Битики се разбира во неговите амбиции да не се нервира, инаку кој ќе ни кажува во иднина што да јадеме, а што да не јадеме. Например, ајварот останува со 5%, лутеницата со 10%, или корнишоните 5%, цвекло 10%. А каде е луксусот во феферонките за лутеницата да биде со повисока стапка? Не знам. Не знам, затоа што... Купуваме секој ден, не е луксус. Па, навистина... Не знам. Не знам. Еј, колку секе беше полесно ако и ова прашање го одговореше на овој начин. А каде е луксусот во феферонките за лутеницата да биде со повисока стапка? Сидите. Ја не треба да стојам на вакво прашање. Вие мене за феферонки и за ајвар ке ме прашувате. Требаше да и одбруси на новинарката. Значи да си знаете, колеги, за ДУИ, за феферонки не смеете да го прашувате Битики. Јасно ли е? Ајде сега лека полека додиме на вечерашната тема. Прво едно видео од улиците на Куманово од синоќа после победата на Албанија во квалификациите за Европското првенство во фудбал.
А вице-премиер е бидики, што беше она ра-та-та-та-та-та на почетокот на видеото? Може би некој нов, модерен тапан? Одговорот би бил, на вакви прашања нема да стојам тука. Добро, оди легни си, ние сакаме луѓе кои даваат одговори. После сцените од Македонија, после победата на Албанија во фудбал, еве сцена од Албанија, во која во моментов бугарски агенти роварат за да откриваат бугари во Мала Преспа и Голо Брдо. Ема добро, ај кажи ми сега на назад во селото, кога имало бугари? Никој пат, бре, јас не паметам од кај сум. Е, што сме овде во селото, што сте? Сите македонци сме. Сите. Македонка сум јас, да ти кажам. Мојот татко беше партизан. Сабореше за Македонија. Мене ма осе од една година, златно. Тој си ојде. Ама сум горда што даде труд тамо. Да ослободи Македонија. Браво. Ама таа Македонија е си добиена со кр. Со кр. Не си добиена со шетање и со седење на столо. И јадење. И јадење и пиење со било. Затоа си ако јаден да се оклаиме прсто на грата. Да си го чуваме. Местото наше и националноста наше. Така, националноста македонска. Македонка сум. Фала ти, мајче, да си здрава и жива. И ти, и твојата фамилија, и сите вие тамо. Е сега, време е да продолжи уживањето вечерва. Доаѓа живата легенда Стојко Стојков од Омо и Линден Пирин и професор по историја на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Ке биде супер интересно. Останете со нас и открите зошто ова ке е само првата од многуте емисии со Стојко Стојков во вечерното шоу. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу петочно издание продолжува со разговорот во студио. Огромна е мојата чест вечерва да ви кажам дека по втор пат во вечерното шоу, но по прв пат во живо во Алфа и веројатно по прв пат во било која телевизија во Македонија гостува, нема се согласи со овој пиетет, но легендарниот Стојко Стојков, професорот универзитетот Гоце Делчев во Штип и исто така човекот кој што е спиритус мовенс на Омо и Линден Пирин. Добро вечер, Стојко, добре дојде. Добро вечер, благодарам за поканата и за мене е голема чест да бидам тука и да, не се согласувам со овој епитет. Знам дека си скромен по природа, меѓутоа, јас само ги изложувам фактите. Прв пат се видовме во рамки на вечерното шоу, минатата година, почетокот на ноември, чинам беше, за време на отворањето на македонскиот клуб Никола Вапцаров во Благоевград. Тоа снимивме еден разговор 20 на 30 минути и од тогаш чекавме прилика кога повторно да седнеме да се видиме. Многу ми е мило дека денес е тој ден. За оние кои што може би не знаеле, ти често доаѓаш во Вардарска Македонија, така? Може во Република така? Македонија. Нели, ако збор, во Република Македонија, добро. Веќе, нели? Од Пирин патуваш во Република, да, Пиринска Македонија во Република Вардарска, Македонија. Да. Ти предаваш на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Да. Од кога си таму, кои предмети ги предаваш? Накратко, вака е еден вовед. За оние кои што не знаеле дека се занимаваш првенствено со академска дејност, односно паралелно со се друго што правиш. Да. Ти си и академски професор. Да, јас сум пред се тоа, мислам, тоа ми е вокација, тоа ми е желба во животот, а со другото се бавам по неволја. Не би сакал, би сакал да немаше причина да се бавам со другото, ми като тоа е тоа што е. Јас сум од 10 години тамо, нели, во 2013 докторирав на Скопскиот универзитет, а потоа се 2014 се вработив како доцент во Универзитетот Гоце Делчев Штип, во факултет за образовни науки, во рамките на Институтот за историја и археологија што го имаме и таму предавам на студентите предметите од среден век. Тоа се историја на новиот Рим, Византија 1 и 2, Европа и Медеранот во средниот век, пак 1 и 2,
нели, историја на Македонија во средниот век предавам, предавам исто така и воведните предмети сега, вовед во историјата, методологија на историската наука и помошно историски науки. Тие се предметите кои што ги држам и тоа веќе е 10 години, нели? И мислам дека сум навистина сум задоволен бидејќи настрано тоа што ми е умилено да истражувам минатото. Исто така е и задоволство тоа да се предава на студентите, бидејќи тука голема вистина е дека и учителот учи од учениците. Бидејќи можам да видам како се прима, што се разбира, што не се разбира, нели што се интересираат луѓето и така имаме една добра комуникација. Една од причините поради кои што еве токму денес разговараме е твоето последно, твоето ново дело, односно книгата со која што ти чинам конкурираше и за избор во редовен професор, така на... Тоа беше една од услугите за секое ниво на ново звание. Треба да има монографија, учебници и така натаму. Еден од сите тие беше и монографијата. Ти изработи едно дело, ако може, се вика многу имените други. На старт да ви кажам на сите, вечерва ќе се занимаваме со ова, а кога ова доаѓа од професор доктор Стојко Стојков, ги е посветено на средновековните случувања во Балканот, особено со фокус на Македонија и, нели, неизбежно и Бугарија, во светло на денешната нивна пропаганда, во светло на историската пропаганда низ годините наназад. Ви ветувам дека ќе дознаете многу нови интересни факти, доколку сте жител на Република Македонија или било каде во светот и се гордеете што сте македонец, доколку сте жител на некоја соседна земја, нема да ви се допадне премногу вечерашнова емисија, но тоа не е наш проблем. Сакам да те прашам уште нешто во воведат. Како гледаат, дали студентите, кога ти им ја предаваш оваа историја, чувствуваш дека ради твојата политичка активност со посебно внимание те следат, односно со посебна чест име токму Стојко Стојков да им ја раскажува историјата со факти и со докази? Никогаш не сум ги прашал искрено. Никогаш тоа тие треба да го одговорат. Јас секој пат сум се трудел и да направам разлика во двете работи. Кога им предавам, јас сум исклучително академски. Ја настапувам и гледам да не ги мешам двете работи, нели? Тоа е сосема различно. Го Гоце Делчев така гледал. Си бил учител, си бил, а но и се занимавал со револуција. Да, науката си е наука, мислам, општото е љубовта кон вистината, мислам, ако треба. И најпоследно во овој воведен дел, дали ти стана историчар, односно доктор на науки, односно професор на факултет и предаваш историја, затоа што си роден и живееш во Пиринска Македонија и околностите те насочиле натака или е обратен процесот? Тоа, на вистина, јас бев пренасочен кон историјата, практично, од услугите во кои што живеев. Јас оригинално сакав биологија и екологија. Значи тоа сосема нема ништо општо со тоа што сега го правам. Меѓутоа, уште кога растев, се судрив со една многу интересна двоинственост на животот. Дома ми кажува дека сум македонец, татко ми беше македонец, три пати го апсија за тоа. Еден од спомените од моето детство е како го апсат и како прават претрес на нашата куќа, затоа што имаш извршено ужасниот престав да пишува поезија на македонски јазик за Македонија, колку ја сака. Затоа го апсија. Значи тоа беше едната работа, плюс ме предупредува внимавај што зборуваш надвор, нели? А во училиште научат цело време дека сме бугари, дека нема македонци. И сега тоа беше една огромна дилема, тоа беше нешто кое што не е во ред. Конфликт, да, конфликт на две реалности. И се што може да го слушам, нели, по историја, некако противречеше на тоа што го знаев самиот. И мајка ми, и двете баби, дедовците не ги памтам, меѓутоа знам од други дека и тие биле македонци. Памтам баба ми Лена, Бог да ја прости жената, за неја идејата, ако некој кажеше дека македонците се бугари, беше како да ја каже дека нема разлика меѓу зелки и виршли, примерно. Тоа то за неја беше абсолютно неверојатна работа. Предпоставувам жена родена жена на родена на минатиот век. Да, или од 920 година родена во Пиринска Македонија, неписмена. Значи нема влијание од пропаганди, нема ништо. Јасно. И кога ја прашав добро, кај знаеш дека си македонка, не нешто друго, нејзиниот одговор беше мајка ми каже. Е сега, таа беше седмо или осмо дете, веќе не знам, последно, најмалечко дете, значи нејзината мајка е од 19 век. И сега, тоа јасно зборуваше дека сите овие работи за Коминтерна, не знам што насилна македонизација, сето тоа е булшит. Така тебе и на интуитивно ниво ти стана јасна пропагандата. Да, дека не е во ред и плюс почнам нели да се интересирам повеќе и најдов уште тогаш најдов дека се врши манипулација. Значи најдов извор кој што се цитира од еден бугарски автор за таму грци, бугари, повеќе
точки. Фалсификатите просто не ги откриваш. Не беше точно фалсификат, беше манипулация, бидейки кога го найдох оригинал, беше гръци, българи, македонци и други. Сега македонци беше прескокнат с повече точки, ако не важно. Така, защо да се става това? Кога не постоят, защо да ги пишувате там? Така. И сега сватив дека работава не е во ред, дека манипулират от другата страна. И то беше причина да се пренасочам кон история, да дойдам да студирам история во Скопје. И сега тук в Скопје открив две работи. Първо, някои корисни работи, наистина дознав, кои шо не можев да ги дознам в България, кои шо се крие. Второ, шо ми направи впечаток е дека овде како да не се интересира от тия прашани. На некој начин како да подценува важноста на тие прашања. Која година? 92 година. 92. 92 до 96. Малку чудно, нели, по самостојувањето, меѓутоа фокусот, или може би мислиш на македонско-бугарските односи, па фокусот воопшто на историјата, историските прашања. Сега од таму доаѓа голем предизвик. Тврда дека секој пат македонците биле бугари. Мислам тоа што сега го гледаме, тоа не е ништо ново. Тоа е континуитет, продолжува веќе 50 години повеќе. Така што мене ме зачуди малиот интерес што постоеше, многу малку одговори што беа дадени, нели? И како да не го гледавме тој како да не сакавме ризик, да, како да не сакавме да го видиме. Дел од историчарите тоа го гледа како неблагодарна работа. Сватив со време бидејќи нема да бе потапкат по рамо ако пишувате такви работи, не може да заработите некоја слава. Малкумина биле тие кои што работеле, Драган Ташковски ќе го спомнам, тој специјално се бавил со таа тема, но на некој начин некои се и плашеа, мислам. Бидејќи тоа е многу комплицирана тема, исклучително комплицирана да се истражува и може да зборуваме после зошто идентитет во средниот век. Тоа е крајно комплицирана работа. И сега ова бара многу голем напор, бара големо знаење, читање на многу други работи, не само историја, не е доволно, и голема желба за да го направиш тоа. И фактички мене тоа ми доаѓаше однатре, бидејќи за мене тоа беше дилема. Сакав да дознам како стојат работите. Се разбира, не дали тие се правили ние, како стојат работите. Тоа ме интересираше. И фактички јас почнам да работам тоа дел тоа што е во таа книга, некаде трета или четврта година студент. Уште тогаш почнам да истражувам. И тоа со години си одеше, во магистерската имав едно поглавие посветено на тие работи. Докторатот ми беше целиот на таа тема. Тоа беше, темата му беше поимите Словени и Бугари во Македонија и Бугари од 7 до 13 век. Во суштина, ова што ти го работиш е клучот кој што ќе ги објасни, ако некому не му се јасни, сите работи кои што денес еве ги произведува како теза високата бугарска политика, кои што ги произведува како тези 56 години назад активно, 150 и кусур години во, нели, еден поширок временски контекст со повремени прекини, зависно од геополитичките услови во светот и улогата на Бугарија во нив, но во суштина да симплифицирам, ако некаде не смеам тоа да го правам, ти поправи ме, те молам. Денешната нивна приказна е поврзана е со преспанскиот договор и бугарската приказна. Преспанскиот договор нас не лиши од било каква врска со античкото минато и, како што Киро Глигоров им кажа на грците во 93-та, не знам, 4-та година, на срамна изјава, ние дојдовме од зад Карпатите и така натака, и така натака, немаме никаква врска со античките. Добро, денешната власт тоа го озакони со преспанскиот договор. Пред тоа го подпиша договорот за добрососедство и пријателство со Бугарија. Еве, со тебе можам да искоментирам и за номенклатурата, кога бугарското дебе стои позади нешто. Големата преселба, големата крштевка, односно, која ги иселувале или која ги им јаменувале верата на луѓето, тоа знаеле го спакуваат со убави зборови, па да. Овај договорот за добрососедство, уствари, е договор за се, освен за добрососедство. Но според него, крајната цел е да ние станеме тие од 6-7 век овдека што сме доаѓали од зад Карпатите, фактички еден ден да бидат именувани како бугари во нашата историографија. И затоа тие тврдат дека тие бугари ги измислил, ги нарекол македонци поради геополитички проект, поради идеите на Москва, Кремљ, Коминтерна и така натака, и така натака. Но ти затоа одиш во средниот век, кога биле тие доселувања, миграциони движења, па кои биле бугари, па што овдека се случувало и така натака, за да ја решиме загадката, постоеле ли два различни народи, ете во 7, 8, 9 век особено, на овие простори, или сите сме биле еден народ, или ако ги искоментираме најамбициозните, ненаучни се разбира тврдења кои што доаѓаат од Бугарија, половина Европа, а може би и половина Азија биле некакви митски бугари,
така. Денес само нас не гняват, на кинезите не им викат, но може би един ден ке дойдат и до Кайниф. Суштината на проблемът е именно там, бидеки той е основата на българският национален мит. Затова, що кога се креира българската нация в 19 век, тук има една голема дилема. Добро, взема ли славно име? Сите нации вземат славно име, кога се градат, како што фирмите си вземат убаво име, за да може да привлечат така мущери. Така што тие вземале славно име. Без сумнение, тоа е славно име со царски династии, поврзано со империални така, припадности. Така што го одбрале, меѓутоа тука се јавила голема дилема. Сите избори се многу јасни, дека бугарите, оригинално, тие што дошли на Балкан, што ја создале државата, се некоја врста на туранско племе. Тие не се во никој случај не се словени, како што сакале. Тие се азијати. Така. Тие се азијати. Тие сега може да се спори како вид азијати. Дали се тоа туранци, монголи, дали се алтајци, меѓутоа се вратиме во еден искрук од народи. Монголоидни црти има, тоа е јасно, има направени нели антрополошки истражувања на нивните погреби, тоа е јасно, тоа е факт. И сега, како овие луѓе, нели, кои што имали турански јазик, има зачувани зборови за тоа, како наједнаш сега имаме как бугарска словенска нација? Значи тоа на некој начин е противречност. Mm-hmm. Особено непријатно било што тоа што е туранска, тоа се градела таа нација во времето кога е под турска власт, османлиска. И сега многу непријатно е што потеклото е турско на некој начин, кога сакате да се ослободите од Турција. Тоа mm-hmm. е проблем. И сега тука се позаимиле една формула која што е се користела во руската историографија, според која всушност создателите на државата, еве туранците, дошле, создале држава, се претопиле без трага, оставиле име и сега фактички тие што биле во државата се словени, станале нов народ и от тука натаму зборот словени значи само едно, тоа е припадници на зборот бугари, значи припадници на тој бугарски народ од тогаш па се до денес. И така се создава тој мит за континуитет. Кој што во суштина, но тоа е измислена приказна од после за да, нели, да го оправдаме. Ток. На крај на денот и Русија имала интерес напад и абсолютно се обидела да го оствари, токму Бугарија да е незин спотер во да овој регион. Тоа е токму така. Дори на почетокот се обидувале да докажат дека тие оригинални бугари биле словени. Јури Венелин го тврдел тоа. Да. Меѓутоа се покажувало дека тоа не може да се одржи како теза. Премногу се силни доказите за тоа дека не се словени. И затоа се промовирала ова идеја и тука јас во првата топоглавие на книгата во воведниот дел всушност именно зборувам како се развива ова интерпретација на тој бугарски мит и во споредба со нашиот македонскиот и како колку силно е поврзан со политиката во тоа време со големите сили. Како што во историјата мора така да се контекстуализираат да, кога работите пишуваат луѓето, тоа зависи од кога и зошто, и за кого, и за чиј интерес и така натаму. Океј, ајде до најсладкиот дел да дојдеме, да почнеме со нурнување во твоето дело многу имените други со поднаслов Македонија како пресечна точка на другоста на средновековниот Балкан. Идентитетски студии. Може ли накратко за наслово вака да ми кажеш зошто е многу имените други и Македонија како пресечна точка на другост? Добро, тоа тука се два сегменти. При моите истражувања сфатив прво дека ние спориме за содржината на поимите. Тоа е една од работите. Дека ги мешаме поимите. Да, бидејќи многу луѓе претпоставуваат дека абе јасно е што пишува, така? Тие си мислат дека ќе видиш Булгарос некаде и сигаш, знам што е тоа. Тоа значи да, Стојко Петков од Петрич, комшијата, сигурно за исти луѓе зборуваме. Исто и за македонци. И за македонци, да. Апсолутно. И сега за сите. За сите, апсолутно. И сега само за пример, моментално луѓето не знаат, тие си мислат дека знаат што значи бугари, нели кога кажат бугарин, меѓутоа моментално јас знам за пет употреби на зборот бугарин денес. А може би има повеќе. Денес. Значи, да ги ставиме поред. Припадник на бугарската нација. Тоа што сите си мислат прво кога се каже. Добро. Бугарски државјани. Значи, сите бугарски државјани автоматски ги викат бугари. Тоа е во Бугарија пракс. И ромите. Роми, турци, евреи, безрази. Сите се бугари. Една друга која што е прилично непозната пракса во Бугарија, која што останала од природбата, тоа е дуализам, луѓето ги делат на бугари и турци. Значи муслимани, турци, роми, односно торбеши, тоа се турци. За христијани. Да, а овие и македонци, власи, да, тие сите бугари. Тоа има случај да кажеш да бевме тројца, петмина бугари и тројца турци, а всушност едниот турчин е торбеш, помак, mm-hmm. другиот е циган, нели ром, а од таа страна меѓу бугарите имате власи, имате некој арменец, некој македонец, значи не е воопшто етнички. Ова е многу важно исто во периодот на екзархија и патриаршија. Тоа тогаш доаѓа, да, нели? Тие така да се делеле во тој период. Е сега другите две се и тие се мислам по единствените кои што можеби постоеле во минатото, бидејќи овие воопшто не постоеле во таква врска, во таква со такво значење во минатото, тоа е име на гагаузите. Гагаузите сами себе се викале бугари.
Гагаузите, гагаузите са един народ, който е много интересен. Според мен, а и според доста други историчари, тия са потомци на така наречените прабугари, т.е. оригиналните бугари. Истинските потомци на прабугарите. Да, на Аспару, Крум и сите тия други. Добре. Значи тия се народ, що сборува връста на турски язик, мигато са православни християни. И сега тия нема, значи тия не са потурчени луги, както що се вика, не са исламизирани, очигледно. Не може да станат християни от турци да станат християни, така, да. По-очигледно. Язикът не име от иста група с турскиот, не е с окуманскиот и сега на некој начин се избегнува темата от каде се тие, а всъщност единственото можно решение, може би имаме може още малце да кажем понатамо, добро. Защо тие се наследници новие оригинални бугари, които никога не се претопили. Значи, добро. То е било нивно име, тие така се викале, па кога се изградувала бугарската нация, дори почне да ги нарекуват сегашните нали, бугари, нови бугари. Гагаузите ги нарекували на другите нови бугари. Нови бугари. Е така, е сега, то е едното. И още едно значение има, което се срекява в днешната Руска федерация по Волга. Има национално движение там, на луги, които отвърдат, ние сме бугари, ние сме потомци на бугарите на Волга. Колко е то точно, не точно, аз нямам никаква идея. Мегуто факт е дека постои такво движение. Така що имаме минимум 5 значения денес. На денес. Денес. А в минатото има повече от 10 други значения. И социони, и географски, най-различни географски имаме, и како територия на некоя църква, и како територия на моментална, на държава, на административна единица, и други такви. Така що ние практично, дори да найдеме, що пише в изворите, да пише в бугари, ние все още не знаеме що значи това за лугито в това време и трябва да се изтражи много внимателно, за да не ставаме ново вино в стари мевови, нали? Да, как според обувата изрека, бидеки това е един от начините, на който се фалсификува несвестно историята. Ние ставаме внатре с други значения, които ги няма в оригинал. Абсолютно, да. Да, и то е... То може би трябва да се илюстрира за налогите да им е малце по-разбирливо. От една страна сведе не исторически пример, да не сме толкова исторически. Що би се случило е битпазарски пример. Добро. Ако поедете на битпазар и си порачате дина. Добро. Знаем, що ки добиете. Поедете в София, порачате дина и ки добиете лубеница. Така значи, е. Исти сборот, мигуто съвсем различно е то, що ки добиете. Добър така? Пример. Е, така. И ако някой сега напише едно изтражуване за тоа... Сядаш много диня. Да. И ки каже, бе, чудна работа, тоа во България ядале много и садале повеќе дини, а во Македония повеќе лубеници. Защо е тоа разминуване? Има разминуване. Сборот знае ист, хомоним, ама значи различни работи. Одличен коментар. Да. Е, сега еден историски, за да се види колко ние фактически не знаеме. Во Франция, 13 век. Франция може би не е съответен поем, но денешна територия на Южна Франция, назад во 13 век, во много градови, како Лион и други, се гореле на костер луге и нивната вина била, што биле бугари. Тоа било обвинението. Значи, инквизицията барала бугари, ги осумничила како бугари, ги мачела да си признаат дека се бугари, тие негирале дека се бугари, меѓутоа не успеле да убедат инквизицията дека не се бугари и затоа ги изгореле. Што значи зборот бугар, булгар, да. Предпоставувам... Да, што значи суштината, да. Затоа што некој ако земе и го чита и си каже, а, имало бугарска емиграција може би таму, да. И види ги овие какви се ксенофоби уште тогаш, имале проблеми со емигрантите, па дури ги се горувале. Не, ова се местни луги. Воопшто не се од никаква Бугарија. Тоа едноставно значи припадник на дуалистичка секта, на сектата на катарите. И нив ги викале бугри, бугари. От тука доаѓат много луги зборуват за негативно користене на зборови, кои што произлегуват от бугари, нели во Западна Европа, бърглари и много други. Тие не произлегуват от збор от бугари директно, тие произлегуват от името нова секта, кое што пък си го вземали името от овде. Така што гледаме дека, едноставно предпоставуваме што значи тоа на база на нашите сегашни разбиране, ние ги фалсификуваме историята. Абсолютно си. Дали от тука може би влече корени, имаше таму едно... Ајде, полуистражување. Јас го прочитав како запис дека 16 колена наназад Наполеон Бонапарта во своето семејство има некој кој што се го имали бугар или болгар или волгар во... Како прекар? Го додал на своето име, не знам од кој причи. Бидејќи е Франција во прашање, може би... Добро, тој е од Корсика. Сега не знам, не го знам конкретниот случај, но е можно да било искористено како печвртивно име. Или како некој вид на некоја навреда. Може би, бидејќи именно од таму тргнало, тоа е чест случај, да речеме, во еден период во Германија, фирентинец значи хомосексуалец. Без разлика, затоа што хомосексуализмот бил силно развиен во Фиренца и станало тоа како некое нели, именуване. На сличен начин, ова станало поградно именување во Западна Европа, затоа што тоа биле припадници на еретичка секта. И затоа и секакви значења добило тука натаму. Сега можно е некој од тие да стигнало и до. И може би ради ненаучноста, односно чистиот пропагандизам во тоа да од денешен аспект зборот бугарин или македонец или да. Римјанин или
Било што? Било кој. Да го користиме чисто од низ призма на нашите сознанија денес, не научни зборувам, дека е тотално погрешно, може би затоа Бугарија не се впушта во ваков спор со Грција, па да спори одредени тези или од учебниците во Грција што пишуваат за Бугарите или што пишуваат за Кирил и Методи. Сосема поразлична приказна од верзијата според официјалната бугарска наука. Меѓутоа, нашле овдека во моментов село без кучиња и решиле дека се што е бугар, болгар, вулгар и така натака, ке не натераат да го признаеме да. Како такво. А има, еве, драматична разлика. Има огромна разлика. Тоа е како да прифатиме дека, да речеме, еве, жителите на Византија, што ние викаме Византија, таа империја на Новиот Рим, тие себе си се викале Ромеи. Тоа е добро познато, така? Да. Дали од тоа следи дека нивни наследници се ромите? Или романците. Или романците. Така, така е. Романците свесно го одбрали име. Тоа е, во случајот со ромите имаме случајно совпаѓање на слично звучно збор. Не се исти збор. Меѓутоа во случајот со романците тоа е свесно одбрано. Да, тие се викале пред тоа Влашко и Молдавија, така? Се обединиле па речеле дека се римјани. Сега, дали на таа основа тие може да создадат проблеми на Италија? Зошто ни кравите историјата? Ние сме единствените наследници, еве ние сме романци, вие се викате италијани, што сега правите? Заедничката така? Историја на Букурешт и Рим. Да, да, тоа би било нонсенс. Или во случајот ако Бугарија реши да прави проблем на Франција за историјата заради тоа во 13 век. Нели? Таму не сме, затоа што Франција е многу силна и затоа што немаат интерес таму. Меѓутоа кај нас со тоа сакаат да поминат и многу држат на тоа, еве ги слушаме, важно е што пишува во изворите. Океј, важно е што пишува, но важно е како се разбира, бидејќи кога истиот критериум побараме тие колеги да го користат, сосема друга приказна се добива. Да речеме добро. Вие кажувате дека бугарин значи бугарин на начин на кој што вие денеска го разбирате. Да речеме дека тоа е така. Тие. Да речеме дека е така. Добро. Зошто во Тракија, кој што половин Бугарија, така? Има македонци многу, македонјани. Тоа настрана, но нема бугари во тек на до 13 век доцна. Нели се создал народ? Зошто ги нема таму бугарите? И сега одговор по подразбиране се бугари. Значи ако ништо не знаеме, знаеме дека сме бугари. Тоа е добра методологија. Добро, а што да кажеме тогаш за создавањето на второто бугарско царство? Сите кажуваат дека тоа се власи. Многу се јасни, власи и кумани. Тоа го велат изворите. Да, изворите се категорични за тоа. Современите извори зборуваат за власи и исто така имаме самоопределба. Самоопределба на царот Калојан, кој што е познат во изворите најчесто како Јоаница Влавот. Така, со тој прекар е познат. И неговиот брат Калопетрос, Петар Влавот, така се познати. Тој самиот се определува многу јасно во писма дека тој е потомок од Рим, што значи Влав. Значи, сосема се јасни изворите. Добро, кога се каже, добро, бе, тука пишува власи. Сега, што е тоа? Тоа всушност значи бугари. Чакай сега, значи ако пишува бугари, значи бугари. Ако не пишува бугари, пак значи бугари. Ако пишува нешто различно, се пак значи бугари. Тоа не изгледа многу научно. Не, тако... баш. И, тоа, еве, во македонски контекст, би кажале, тоа и со нашиот заеднички пријател Бране Светозаревич сме го коментирале. Ти имаат едно 20 тези за нивниот настанок како еве, современа нација, зборувам за потеклото, едни од последните кои што ги следев по... Знаеш, им ги следам YouTube каналите таму. Дури и келтското потекло своје го истражува, како возможно. Но, може да кажеме, не знаат што се, но знаат дека ние сме бугари. Да. Иако тие не знаат точно што... Што и да се тие, ние сме дел од нивниот народ. Да, што и да како се тие, сака да не точно, да се точно. Да, тоа е константа, единствената може би константа. Да, тоа го има, јас почнав пред тоа разборувам за тоа срамење, нали, во наводници, од турско потекло. Тоа многу ги нервира бугарските националисти и се што се има поминато до сега. Особено се инсистира на иранско потекло заради таа риска врска. Турско да е иранско. Иранско е друго, иариско доаѓа, затоа што може би не знаат гледачите, меѓутоа Иран е ново име. Тоа е држава што се викала Персија. Персија, да. Меѓутоа под влијание на нацистите, шахот тогашен прифатил дека о, всушност тоа ариите доаѓаат кај нас и се прекрастили на Иран. И сега тоа иранско потекло доаѓа некако како сум ги читал ти зборуваш ли за оној наводен круг, дошле ти од Хиндукуш, прво бугарско, второ, па дошле Сумер Акад, значи се враќаат во прај Сумер Акад, па наоѓаат таму слични зборови со денешниот бугарски јазик, што е работа за специфична медицинска обсервација.
Не, не зборувам за НИФ и аз дори не сакам да зборувам. Да, зборувам за тоа што се, што се брои за академска заедница. Добро. Или по-сериозна. Затоа што ова другото е, ова другото е за майтап. Така да се, ако да може да се направи... Секој тие за майтап има титула пред своето име. Много од НИФ има. Много од НИФ има титула. Да, да. Много, и тоа е невероятно. Не зборувам за некои уличари кои што решили да си ја тумачат историјата по своја него. Петар Добрев, некои други такви, тие зборуват за капите колубарки. Аз читав еднаш и тоа се фатив за глава. Капите колубарки, тоа било нешто кое што го носеле античките фараони, кои што го носиле бугарските колобри, т.е. пагански свещеници, и кои што ги имало во бугарските фолклори. Сега... Дори оние тези за потопот на Ное и така натака на Црното море, мислам... Тажно е тоа, мислам. Не, во секој народ се јава, тој е патологија на национализмот. Желбата да се биде најславен, најголем, најразличен, нели? Ако може малце пред појавата на човештвото ние да сме постоиле како народ, тоа постои како тенденција. Кај сите, не дека ние не, кај нас нема така. Исто важно. Има така. За грците, за сърбите, грци, и за сръби, албанците, еве, за сите. Што Туджман каже дека од каде таму потекнуват од хетите. Да. И тоа е очигледно, бидејќи има Х на почетокот. Тоа е силен аргумент, мислам, нема што да се каже. Абсолютно, тоа. Не, ни мора да, да се... Нема што да се збори. Преиспитува и сега тоа секој пат е поврзано, мислам, ајде за нали, клучниот бугарски мит, формула, и тоа во првата глава зборувам, како таа се влијае директно од промените на геополитичката ситуација. На почетокот тоа се Словени, сите се Словени. Е, бугарите дошле како мала бројка која што нели создала државата, ама тие не се, тие се угрофини. Много интересно зошто угрофини. Затоа што двете најголеми сили кои што се во така со Бугарија, угрофини. Да, тоа се тие се постарите бугарски историчари, тврдат дека бугарите оригинално се угрофини. А зошто угрофини? После тоа го забравиле. Затоа што во тоа време двете најголеми сили од кои што зависи судбината на тогашна Бугарија, кои се Русија едната, Талин на Словените, и од таа страна имаме Австро-Унгарија, угрофини. Значи, по унгарска линија се фаќа роднинска врска со уште една голема сила. Падна Австро-Унгарија, угрофините исчезна. Се помина на хунско потекло со некои баране на германско, на некое нели арийско, и тоа бе совпадна со времето на Мусолини, Хитлер и така натаму. Си замина тоа, дојде Бугарија падна под директна руска контрола и најднаш поново испадна 100% Словени. Чисто Словени, ама тотално Словени. Тоа дури имаше и тоа во еден руски автор го имаше напишано Державин, дека спору кога дошло тоа дури не бил народ, тоа била платеничка банда која што се испоженила за словенски девојки и фактички дошла по покана на Словените да направи држава. Мислам таква нека до таква степен се одеше нели по крајност, да биде се словенско, да бидеме нели 16-та, 17-та, 18-та република. Е, на крајот сега, кога почна да се врати малце кон Европа, дојде тракийската теза. Сега таа многу се форсира, нели, од времето на Людмила Живкова таа прва почна и сега епте многу, бидеќи тоа е поврзува Бугарија со Тракија. Значи, политиката директно влијае во сите тие формули кои што се прават цело време, нели, како... Така и низ историјата постојано. Секогаш политиката диктира како ќе гледаме и во 13 век било така, кога се говорело за 10 и за 11 век. Така и денес, меѓутоа денес имаме толку многу извори, ги имаме на дофат на рака огромен дел од нив, истражувате вие специјалистите и претпоставувам и кај тебе ист случајот, со секој ново откритие само ти се пополнуваат местата во мозаикот со што тезите просто добиваат на тежина. Кажи ми, зошто ние денеска користиме Бугари, а не Болгарос, Булгари, Вулгари? Да, ово е много интересно прашање. Каков е развојот историски на самиот збор, од каде тргнува? Сега, според некои истражувачи, тоа е во зона која што јас не сум специалист и ги земам едноставно нивните ставови, тоа е оригинално од Дуаге, од туранските јазици, нели? И прво, изговорот оригинално е Булгар. Со акцент на гар. Булгар. Не Булгар, Булгар. Добро. Така. Со вариант имало и Бургар. И тука доаѓа има еден специфичен изговор во арапски, Бурџан, за земјата специјално на Балканот што е Бугарија, Бурџан. Е сега, значењето на зборот има неверојатно многу спорови, најраспространето дека доаѓа од зборот Булгамак, кој што е мешанец, значи. Сега дали е вистина, не знам, тоа не е ни битно за нас. Тоа што е битно е дека понатаму зборот Булгар, нели, се пренел во другите јазици, да речеме во византиски грчки, како Вулгарус. Значи, тие го сменили акцентот. Вулгарус. Во словенски, заради тоа што акцентот е на гар, се поминало наместо да биде Белгар, станало Благар. Благар, Благари, Благаре, така се изговарало на почетокот. Така? Е сега, ако имаше природен развој, ако се користеше ова име кај обичниот народ, нели, според законите за развој на јазикот, требаше се добие во Македонија Болгар, тоа е по примерот со зборот Влк, кој што поминал кај нас волк, волк,
во Бугарија е вълк, во Србија е вук. Да. Така што тука би требало да имаме Бугари во Србија, Българи во Бугарија и Българи во Македонија. Българи, да. Българи во Македонија не се појавил воопшто. Добро. Воопшто не се појавил и објаснувањето именно прво што обичниот народ не го користел. И второ, прифатен е под влијание од озгора на тие што управувале Византија, тие кои се Булгарос, нели, и на Србија, која што во 14 век владе, тие именно користат во тоа време вече Бугари. Добро. Се појавува. И сега тоа е едно што кај нас, нели, нема природен развој тоа име. Втората работа е што и во сите словенски народи гледаме дека акцентот се сменил. Под влијание на Византија. Византија е висока култура, нели, престижна, mm-hmm. и така натаму. И тоа подскажува, не докажува, но подскажува дека се користувал само от елитите. Бидејќи обичните луѓе немаат многу врска со тоа што како Византија користи, меѓутоа високите елити во сите овие земји се угледуваат цело време на Византија. Така што веројатно под нејзино влијание се именува и акцентот, а кај нас пак се прифаќа од Србија, од Византија, и затоа и кога доаѓа веќе модерно време, нели, тоа ќе создаде многу сериозен проблем кај нашите прелюбенци, тие од нив кои што експериментирале со тоа име. Бидејќи сите на почетокот на националната изградба користат серија имиња. Mm-hmm. И тоа е во Бугарија, тоа е кај нас, тоа е на секаде. 5, 10, 15 имиња славни и сега калкулират со нив, кој како ќе стане. Во Македонија калкулирале и со името Бугари, меѓу другото, но имало еден сериозен проблем и тоа е дека името Бугари имало пеоративно значење. Тоа е еден нормален... Како соционим, дека значи, да. Сиромав човек... Селанец. Тоа значи селанец, земјоделец. Да. Тоа е развој е многу интересно, бидејќи совпаѓа со развојот на зборот римјанин во Западна Европа во раниот среден век. Кога империјата паднала, нали, тоа било империјални римјани, да. Со тек на време римјани станува збор за селани. Mm-hmm. Бидејќи има нови елити, франки и други, готи, овие римјаните, тие се селани. Тука имаме сличен развој. Се случил после падот на сите тие империи, бидејќи сепак царство империја, тоа практично исто. Така е, да. Така. Бугари било империјално име, Ромеи било империјално име, по висок ранг се разбира, по престижно. Во словенски наместо Ромеи користат Грци и тоа што се случило кај нас е дека овие две империјални имења добиваат социјално значење. Грк граѓанин, бугарин селенец. Да. И во врска со тоа може да пуштиме, мислам, дека на почетокот на извори, на файлот имаме од Атанас Шопов еден цитат, кој што е многу интересен. Од име во споредба на имињата? Не, извори. Аха, во файлот извори. Аха, да, добро. Файлот извори. Добро. И тоа е најгоре. Добро. Може најгоре. Режија? Атанас Шопов. Атанас Шопов. Бугарин означуваше селанец. И денес уште во Битолско со зборот Булгар подразбираат селанец. Без разлика дали е тој турчин, влав или грк. Тоа сосема јасно ни кажува и на иста позиција. Кој е Атанас Шопов, извини? Атанас Шопов е исклучително важна личност. Значи тој е веројатно најдобро запознаениот човек во Бугарија со ситуацијата во Македонија. Тој е главниот секретар на екзархијата. Целата кореспонденција со Македонија поминува кај него. Тој е главниот идеолог на бугарската политика во Македонија. Тоа е напишано пред... Тоа е напишано тоа од 90-те години од една негова книга «Патување», буквално из живота и положението на българите во вилетите. Тој е два пати поминуван из Македонија и собира податоци на терен. Тој е човекот кој што ќе напише многу искрени работи. Значи, тој бил абсолютно на позиција дека македонците треба да бидат българи. Бил многу јасен за тоа, апсолутен националист, сакал да биде тоа. Меѓутоа тој бил прагматик, тој гледал како е реална ситуацијата и што треба да се направи за да станат да се измени ситуацијата. Затоа има од него книги исклучителни во кои што тој зборува дека реално македонците не се чувствуваат бугари. Тоа треба да се промени. Секретар на екзархијата. Да. Уште пред да стане секретар ги зборувал тие работи и исто така од него има изјави од типот треба да им родиме нова генерација. И тоа може да се стане само во училиштата. Мислам, тоа се ма јасно го кажува. Во тој момент, во Македонија, ако има нели плебисит, ја губиме. Немаме таму своји луѓе. Треба да создадеме нова генерација. И денес истата стратегија да. Користат. Да, и денес сакаат да не ги сменат учебниците. Например, имаше, беа усвоени неколку препораки за цар Самуел, Свети Климент, Свети Наум, Свети Кирил и Свети Методи. Препораки на заедничката комисија меѓу Македонија и Бугарија за тоа како ние треба да гледаме на нештата. Во вечерното шоу напад и тоа сме го коментирале и со Бране Светозаревич, и со професорката Котлар, и со Михајло Миновски, и со професорката Катерина Тодоровска и така натака. Сакам да знам како ти гледаш на овие плодови на работата на политичките, политички назначените историски
комисии, при што во Бугарската се сите до еден, мислам, историчари, некои од нив и политичари, а врската со тајните служби, еве, секој сам нека се истражи. Да. Кај на ситуацијата е средно жалосна, исто така, поради составот на комисијата, но Стојко Стојков повели. Според мене не требаше да има таква комисија. Не требаше да има, затоа што не може така да се решават спорови. Особено кога има учество на политичари и особено кога има диктат од едната страна. Затоа што сакат луѓето, колегите во комисијата и да преговарат, а вистина дека се борат во комисијата. Не е дека нели ние имаме впечаток дека тие се предават. Не е така, всушност има доста жестока борба, тоа што јас ја знам. Знам, меѓутоа секој пат стои она закана. Ако не ги прифатите нашите работи, ќе бидете блокирани за Европа. Во однос на борбата една мала резерва имам јас само дека ако не беше толку жестоката реакција на општеството, да не сум сигурен како ќе изгледаше таа борба, особено имајќи ја предвид слободата на толкување на председателот на таа комисија Драги Георгиев, кој што едно писмо на Делчев до Малешевски го чита, еве исто како што бугарите читаат во 11 век бугар, тоа значи из бугар како јас денес, односно едно писмо на Гоце, само едно од пример ги игнорира другите, кај што Гоце зборува за македонски народ, нели? Затоа имам јас лично одредени резерви, но не се тие разбирам поентата. Мислам дека имаше одредена наивност кај на почетокот кај припадниците на комисијата. Дел од нив отидува, се не зборувам за сите, ама за дел од нив зборувам дека отидува со намера ако не влеземе ние, власта било која ќе се назначи некои таму послушници кои што ќе прифатат се. Тоа е многу опасно. Значи треба да има некој таму. Други отидува со идејата дека тоа е добра можност и кај нас да смениме некои слабости, бидејќи ние имаме слабости, okay, не дека не. Така, да, секоја... Тоа што беше мислам наивно е именно да се свати дека таа комисија не е научно историска. Таа е според намената, според тоа тој кој што има главен збор во неја, тоа е бугарската страна реално, тоа е политички диктат. Така, и тие колеги си немат, не си имат работа таму со научници, тие си имат работа со идеолози. Така е. Тие може се и учени, плюс меѓутоа тие настапуваат како идеолози. Но денес таа комисија ние назва преговарачка рамка. Не директно, нели? Тоа е лошо што се ставени таму, особено после протоколот. Тоа беше катастрофа. Значи, прифакането на протоколот, он така наречен француски предлог, и ја стави многу на тесна оваа комисија. Но тоа е, мислам, кое што треба се радуваме до некаде, гледаме од многу време нема никаква нова одлука. Така? Значи, на некој начин не успева бугарската страна да наметне она што го наметува. Бидејќи, сакаш мојот впечаток да го чуеш, така е, бидејќи не им се брза. Нас сега ни се брза и тие тоа го прават и од друг аспект, не сакаат да долеваат масло на огнот, сега која треба да ги внесеме во уставот. Има стратегија. Е, откако ќе би се случиле, а нема како да се случат уставните измени, после тоа тие ќе си продолжат со своето сценарио. Бидејќи сега, кога овдека имаме 80% од македонски народ, 65 до 68-70% од целата држава, не сака наметнување на диктати од Бугарија, односно на уцени за влез во Европска унија, ако тие па свесно одат како сивоњи со главата во ѕид, кажат, е, сега баш мора да разговараме за Гоце Делчев, ќе дојдеме до 90% против. Затоа тие си одат, како викаше ресенчанецот Андреј Ляпчев, со леко, со кроце и со малце кјотек. Но, да, може би тој ме е... Јас се од политички аспект, okay, да. Ти си научник, јас знам по нешто од политика, па да објаснам. Она кое што беше според мене главната грешка, јас го кажав на колегите уште пред да имаше реакција, нели, е дека не се реши главното прашање. Не може да се дозволи премолчено да се смета дека зборот бугарин значи бугарска нација од тогаш до сега. Дека секаде кај што најдеме, ако некоја држава се викала бугарска, таа е нивна. Тоа е како ние кажеме, дека од Александар до денес, ние сме истите луѓе. И не само тоа, на секаде кај што ќе најдеме македонци, а Тракија е полно со македонци, тоа е наше, да кажеме. И да кажеме дека со Индија имаме заеднички историја. Да, и со Индија има и некои други кои што исто така користеле идеја за потекло од Александар Македонски, да кажеме дека и тие биле наши. Значи, тоа не може така. Треба јасно да се каже дека бугарин и Бугарија е империјален поем, кој што сличен на ромеј. И тој, како таков, е надетнички и мултиетнички, по подразбиране. Тој не е припаѓа на некој конкретен народ сега. Тоа е клучно, но тоа не е адресирано, така да се каже, не е кажено. И от тука натаму се станува констатација, која што, еве, како што едната констатација беше, мнозинството учени во светот, нели, смета дека самилото држава била бугарска.
И сега, без тоа претходно објаснување, спаѓа дека тоа била нивна. Да, има така, нивна. Абсолютно. А тоа е, а тоа е, тоа одлична не е поемка. Така. И сега, јас тоа сакам да обратим внимание. Што добро сметат научниците во свет? Добро. Бидејќи, имаме неколку групи. Едната група, тоа се бугарските научници, знаеме што сметат. Така. Тоа на страна. Денес, да, пред 70 години не сметале така. Има различни. Има и тогаш препораки за измена на учебниците во Бугарија по Втората светска војна. Да, има е такви, навистина. А од светските научници, повеќето по дефолт не смета дека Бугарија и бугарски тогаш и сега значат исто. Добро. Затоа што тоа е како парадигма во науката сега, сите смета дека нациите се од 19 век. Така што не може да се претендира дека некоја нација која што е сега, дека заради сличност на името она таму е нивно. Некои директно го кажуваат, а некои едноставно го игнорираат прашањето како очигледно само по себе. Значи, доколку прифаќа тој мит или фабула некаква создадена, тоа е исто како Бугарија денес да се повикува на оние не па и си хилендарски, како се викаше тој на Ч, другиот монах кој што раскажува приказни за дека имале крал Букефал, да. Нешто, се што сретнал, чул, начул, направил некоја книга во манастирите таму на крај на 18-ти, почел на 19-ти век. Тотална измислица, никаква Жефарович ли? Не, беше Жефарович, сега се пробувам да се сетам кој беше. Не се, но да, не, во контекст на ова што го зборуваш, дека едноставно некои работи се подразбираат, ама не овдека на брдовитом Балкану, да, тие работи се претвараат во псеудонаука, во псеудоаргументација. Што да зборуваат па вистинските научници за Самуиловата држава? Па еве да видиме тука неколку цитати сум подготвил. Во изворите да одиме, така? Да одиме. Добро, и да ги видиме, притоа не сум подбирал цитати кои што се добри за нас, сум подбирал суштински цитати. Добро, разбирам, окей. Добри тражувачи, може режија? Извори за Самуиловата држава. Да читам јас? Да, еве. Пол Стивенсон. Кој е Пол Стивенсон? Тоа е еден многу познат историчар, кој што од Англија, медиевист е. Неговиот докторат беше за западните граници на Византија на Балканот од 900-ната до 1200 или 300 година. Сега не точно, периодот на Самуилова Држава. Тој има напишена и многу интересна книга за митот за Василий Бугалгороубиецот. Ага. Бидејќи тој докажа дека тоа всушност е од 12 век. Тој никој не го викал современик, него Бугалгороубиец Василий. Туку подосна го нарекуваат така, има со одредени причини. Да, и таа книга од Кембридж издадена, меѓу другото, некој да не мисли дека тоа не е сериозна. Добро. Така. Одиме, Пол Стивенсон. Практиката на преземање на титулата император на бугарите немала етничко значење. Директно и јасно кажам. Едно нешто што ние можеме да кажеме со сигурност е дека употребата на етнонимот бугарски во средновековните извори не кореспондира со неговата модерна употреба. Тоа појасно нема директна врска помеѓу... Апсолутно никак. Да. Тоа е сосема друго нешто. Бугарската страна претендира дека ако некој кажал тоа држава е бугарска, дека тие луѓе мислат дека тоа е нивна држава. Меѓутоа никој не кажува такво нешто. Тоа е практично е манипулација. Разбирам. Еве следното да видиме. Александру Матгиаро. Тој е еден романски историчар. Многу почитуван, голем специјалист за Балканот во периодот особено 11, 12, 13 век, мислам, исклучителен ерудит. Значи повторно и тој зборува за Самуиловата држава. Самуиловата држава. И вели, тоа беше де факто нова држава создадена околу Охрид. Е, сега до тука е добро, нели, за нас да кажеме. Добро. Бидејќи бугарската страна тврди постојано дека тоа не е нова држава. Тоа се истата таа бугарската држава со мал прекин, ама еве продолжува пак. Океј, ќе објасниме се што кажува сега. Ама следното не е добро за нас. Чуваме се како што се... Добро. Матгиаро вели, тоа беше бугарска, не македонска држава, како некои историчари од Република Македонија погрешно предпоставуваат. Така, еве сега. Е, продолжението е објаснува што мисли по тоа. Добро. Таа Бугарија не беше национална држава, тоа беше ривалска империја, производ на византискиот модел. Тоа беше општ проект на населението во Централниот Балкан, без разлика на неговото потекло. Бугарој беше политичко, а не етничко име. На истиот начин како Романој. Да. Човекот е во тоа појасно нема на каде да го каже. Кажува дека е политоним, да, како што е југословен, како што е Ромеј. Така што тоа горе што го напишал, дека тоа е бугарска, не македонска држава, е јасно што мисли. Тој не мисли дека е бугарска на бугарите. Не, така. Тој мисли дека тоа е држава која што е средновековна, имала таква титула, нели? Ама тоа не значи дека има релација со македонската или со бугарската држава. Се тоа е сосема друго. И број 3, Александар Каждан. Е, ово е исклучително голем историчар, мислам. Тоа е од руско потекло, меѓутоа работеше потоа во Оксфорд на запад и исклучително почитувам, мислам, немаше добро да кажа. Контроверзата околу тоа дали Самуил создал македонска, западна бугарска или бугарска држава е аисториска, ахисториска, зашто протежира
модерни етнички разлики во минатото. Проектира модерни етнички разлики во минатото. Да, но тука по-јасно кажувам дека тие претензии, дека таа е бугарска во модерна смисла, македонска во модерна смисла или било каква варијанта, нема никаква, тоа не е историја. Нема никаква логика. Ја и што не е историја. Еве, дури за мене нема големо значење ако во Бугарија се учат на тој начин, но криминално е ти да се обидиш таа псевдоисторија со сосема нелогични, ненаучни методи формирана како некаква митологија, малтене, да ја пренесеш абсолютно, и кај нас. Абсолютно. Само да кажем дека последниот цитат не само е од него, тој е од енциклопедија Византија на Оксфорд. Значи, тоа таму е извадено. Тоа не, Оксфорд не... потврдува, верифицира дека... Тоа е официјално издание на Оксфорд, мислам. Во суштина е сублимат да, да направиме еден пресек до сега за вака, дали ми се мене јасни работите, дали на гледачите им се јасни работите. Постојат некакви бугари кои што се од, нели, доаѓаат од Азија, доаѓаат тука според теоријата на бугарите, се претопиле со локалното население, па локалното население го земало нивното име. Океј, прва бугарска држава, втора бугарска држава, Волга, Русија и така натака, но со кое население ти овдека се измешале? Од каде ги довеле луѓево? Од Британија или доаѓаат? Тоа е, ама тоа ќе зборуваме малце подоцна, општо не се измешале. Добро. Тоа е суштинскиот та лага во целиот тој мит. Добро, но ако подоцна доаѓаме до тоа, тогаш да не прескокнувам. Само но, овде науката тврди, науката потенцира, науката опоменува дека не може од денешна призма кога денес постои Република Бугарија, постои бугарска нација. Да. Но од денешна перспектива да се вратиш 1000 години наназад, да го сретне зборот бугар кој што Булгарус, денес има 5 милиони значења, да. Тогаш има 10-15, да. И да кажеш, е, ова е исто. Да, еве, ние сме, се најдовме. Тоа апсолутно едното не дозволи. Едното също, ама не, да, едното също. Значи, може би да стане по-јасно на гледачите. Добро. Тој како разборуваме за двајце луѓе со слично име, ама различен матичен број. Значи, слично името, Васил Петров. Може и исто име да може има, исто. Да. Васил Петров, Васил Петров, ми ги тоа различен матичен број. Различни луѓе се. Или, ако, инако да кажеме, ако прашањето е, дали научниците во светот, да искористиме две различни имени за да биде јасно. Значи, византиските автори нарекувале државата Булгарија. Uh-huh. Не Бугарија, Булгарија, а бугарските Бугарија денеска викат Българија, нели? Така? Uh-huh. Еве сега, значи ако прашањето биде дали според мнозинството научници во светот Самуиловата држава била Булгарија, одговорот е да. А ако прашањето дали била Българија, одговорот е не. Мислам, тогаш би станало јасно. Меѓутоа тоа во препораката на комисијата тоа никако не е јасно. И луѓето кога читат, ќе си кажат, о, ние прифатиме дека тоа е нивна држава и тие така веруваат исто, тоа исто е проблем. Тие веруваат. Затоа го наметнувале, да. Тие и препораките ги градат на ист начин како што си ја градат точно, својата историска наратива. Тоа, тие сакат нивниот мит да го наметнат на да, нас. Точно, точно. Е, сега точно. Тука можеме, можеби бидејќи сме до Самуил, не знам дали или пак да го ставиме за понатаму, но може да направиме спорот, да речеме да се види за Самуиловата држава, дали какви се имињата во високата елита на Самуиловата држава и на Бугарското царство во времето на царевите Симеон и Петар. Само секунда, споредба на имињата во династијата и елитата на Бугарското царство и Самуиловото царство, да, така? Да, значи не е целата држава бугарска, најмерно сум одбрал времето на царството, затоа што се тврди дека тогаш тој народ веќе е создаден словенски од народ, дека тоа е тие се словени веќе, нели? Добро. Во времето на Симеон и на Петар. Ова ќе биде интересно. И сега може евентуално луѓето да видат. Еве сега луѓето. Значи, вака имаме на табела, имаме вид на имиња. Да. Втора колона, прво Бугарско царство, трета Самуилово царство. Е, сега надолу се гледа по групи, словенски имиња. Добро, словенски имиња. Тие се поделени во елитата и во династијата. И сега гледаме дека во елитата имаме едно име, Глад само во Бугарската држава, на северо Дунав, за кое што може би, веројатно дека е словенско, и тоа е се, само едно име. Добро. Што имаме од оваа страна во Македонско? Во династијата имаме... Радомир, Мирослава. Да, долу во елитата имаме... Добромир, младиот Добромир, Дракшан, Драгомуш. Нестон. Значи имаме серија имиња. Долу имаме следна. Словенизирани имиња. Да. Во првото Бугарско царство ништо. Нема. Ништо. Ова е она, значи овде кога си ова е она што си го открил ти, да, не само јас, јас сум земал истражување од други автори кои што го правеле, тие ги фактички словенството е присутно како субстрат, да. Така во првото Бугарско царство. Нели се тврди дека се словенизирале, да. Дека веќе се словенизирани, да, гледаме дека словенизирани нема, во Самуиловото царство пак точно. Николица, Несторица, Илица, Матејица, Лазарица, Ивац, Гавра. Така. Еве сега надолу имаме христијански имиња, гледаме дека имаме и во двете. Добро. Тоа е нормално, да. Нема ништо христијански имиња, да.
Симеон, Петар, Јоан, да. Роман, Никола, Давид, Мојсис, Самуел и така натаму. Да. Во елитата. Аха. Да, тие се династија елита, на секаде се делат на династија елита. Да, правиш, правиш да, според. Да се види кое како е, нели? Добро. Словенски и христијански грчки комбинации. Такви комбинации се типични чим за Самуил. Чим повторно словенското, да, она ги снема во бугарското царство. А еве овде ги имаме Габрил Радомир, Јован Владислав, нели? Тоа се комбинација христијанско и словенско. Е, сега нешто интересно. Да. Турански имени. И христијански грчки. Кога е турански во прашање, како комбинација, така? Значи, Теодор Сигрица, да. Георги Сурсувул, да. Стефан Маготин. Да. Така? Да. А во Семиловата држава вакви, такви комбинации, вакви комбинации нема. Да. Поентата, јас, како што до сега берем, заклучувам, го прави доста добра дистинкција меѓу во клучни точки, кој е словенското и туранското. Две различни династии, две различни елити. Така. Тоа е суштинско. Бидеќи тоа се династички држави, преце, не се национални држави. Така. Тоа се династички држави. Турански, во династијата, Борис Бојан, добро, ова се... Да. Во елитата, аха, во елитата, Докс, Ало, Гоботур, Вулија, Имник, Ицвокли, Книн, Мармаис, Алцек, Бутал, Лоборчи, Менуморут, Салан, Крон, Чергубиља, Мостич, Тупај. Ова јас ги сакам да ја учам нови имиња, знаеш. Интересни имиња, се нови се многу екзотични се да, за нас. Да, да, екзотични се тоа. Овие според да. Бугарите се наши предци, така? Некои од овие се можеби се титули, можеби, ама не знаеме, може да се има. Не може така? Да се знае. А во Семиловото царство едно само вакво име крак. Се среќава крака. Ама некои тврдат дека можеби и унгарско. Аха. Но може аха. И да е бугарско, може. Добро. Да. Значи овдека мислам дека е поентата јасна. Други или неизјаснети? Значи, што не можеш да ги ставиш? Да, не може во сите горни да се стават. Добро, добро. Да, тоа но ова е, ти е чисто за да е, истражувањето да е... Да. Значи, тоа е за новото издание што се спрема за книгата, да се стави внатре повеќе таблици, повеќе хима и мапи, за да стане по-пристапно, бидејќи премногу академски, да стане по-пристапно за масовниот читател. Еве, да упростим уште еднашка, значи, првото Бугарско царство и Самуиловата држава немаат ист субстрат. Не, немаат. Ниту елитата, ниту династијата се исти. И сега тоа е зошто уште е важно. Бидејќи еден од аргументите кои што се користи дека се словенизирале е користење на појава на словенски имиња во елитата на бугарската држава, уште тогаш не е царство, но она кое што се испушта да се каже е именно во период кога наводно е завршена словенизација, такви имиња нема, има само во еден краток период претходно. Тоа е едното. Второ, од тие имиња повеќе од половината се спорни воопшто дали се словенски. Да речеме познати од Владимир Расате, што се среќава во повеќе ракописи како Валдимир. И тоа воопшто не е словенско. Тоа абсолютно, тоа. Да. Имаме и Мала Мир, примерно, се исто така се смета дека всушност тоа или Мала Мер, тоа не е словенско име, иако некој заради мир сака да каже дека е словенско. Имаме Хумир Пумир, тоа очигледно дека не се словенски. Значи имали и такви имиња во Бугарија. Имаме еден кој што се чита како Звиница, а всушност е Свиници. Во оригиналот и кажува дека Демек е словенско, меѓутоа повеќе научници сметат дека тоа е добро познатото бугарско име Савин или Сабин, има таков кан, и всушност е турското име Савинч, турски збор Савинч, што значи радост. Нали? Така што повеќето од тие имиња се сосема спорни, нели, словенски, и некои се едноставно од луѓе кои што почне да работат за бугарскиот кан. Но суштината е, тие се среќаваат меѓу 810 и 890 грубо, потоа ги нема. Значи, тогаш кога наводно требаше да е завршен тој процес на словенизација, нема и словенски имиња. Видовме што имаме тука. Значи, практично аргументот е нула. Не е коректен аргумент. Не да, може да се користи. Разбирам, така. Разбирам. Добро, одиме понатаму. Не знам дали да спомнеме уште нешто. Се што сакаш ќе спомнеме. Има нешто. Верувам дека да. Уживаат сите што нема подобар познавач, подобар човек кој што може да ја објасни да ја реши оваа равенка, кому не му е јасна, да му ја одгатне мистеријата од тебе. Повели. Значи, има едно нешто кое што така условно се нарекува тесна лојалност. Бидејќи ние реално немаме информација што мислеле обичните луѓе. Отприлика информациите се за високите елити, ретко за некои локални. Меѓутоа, тесот на лојалност е однесувањето на населението и на локалните елити спрема соодветниот династички центар. Добро. Дали кои се лојални, кои што се борат да одбранат таа територија, да не паднат под туѓа власт, нели? Кои се тие што креват во стание за да одбиват, така? И кои што реално се индиферентни тотално. И сега ако тоа го направиме тој тест на лојалноста за Самуиловото царство и за Второто Бугарско царство, за нив можеме да видиме некои многу интересни индикации.
Првата е, почнувайки от самото царство, също е веке сигурно утвърдено во науката, реално оригиналните Бугари и нивната територия со столиците Плиска и Преслав не зеле учество во станете на Комитополите. Тие се освоени повеќе од 10 години по-русна. Тие се освоени. И не само што се освоени по-русна, меѓутоа при првиот напад на византијската војска тие се предават. Тие во изворот пишуваат буквално, нели, беа освоени тие и тие градови, Плиска, Преслав и Малиот Преслав, и византијската војска се врати неуштетена. Немало борби. Тие се предале доброволно. Друго нешто кое што исто така се гледа, видовме во елитата дека немаме имиња од бугарската елита. Ако тоа беше дел кој што создава нешто, сепак имавме некоја поголема концентрација на такви имиња, кај исчезнаа сите. Така е. Тоа покажува дека тоа е нова елита од силите на периферијата, тоа не е старата елита, значи елитата не зела учество. Понатаму, кога се анализира борбената тактика на Самуиловата војска, прави впечаток дека таа нема ништо општо со тактиката која што ја применувале во борба бугарите оригинално. Тие се конјанички народ, нели, прилично борбени се. И се бореле како што се слично на хуните, унгарците и сите други. Тие се борат на отворено поле со напади, лажни отстапувања, нели, окружување и така натаму, додека Самуиловата војска скоро не се бори на отворено, избегнува директни конфронтации и се бори на начин кој што изворите го опишуваат како словенска тактика. Борби во тесници, со заседи, во шуми и такви работи, знаеме, Трајанова врата, нели? Да, скоро да, сите, да. Секој пат се обидувале некој тесниц, нешто да заградат, некоја заседа да направат. Значи, тоа ни покажува дека и бугарската конјаница е отсутна. Не може Самуиловата војска на отворено да се судри со византијската, која што е супериорна, меѓу другото, затоа што за да се борите на отворено поле на вас ви треба конјаница. Кога немате конјаница, морате нешто да друго да суштина, Стојко. Се работи за два различни... Реално, бугарите не зеле учество во тој проект, да го наречем. Но, вака, по сите овие белези кои што ги опишуваш, бугарите не зеле учество во проектот Самуилова држава. Не земале. А инаку, пред 150 години луѓе се сеќавале на Самуил овде. Нели постои во период на преродбата. Јас не сум сретнал Омуртаг, Маламир, Токту, Тервел, Кубрат... во кај македонските преродбеници да видам некое се дури ни на нека се Борис, нека се Симеон и така натака, дури и на да, тие не влегле. Самуил останал во традицијата. Значи тоа што Самуил го создал, бил на оваа територија и создал некоја силна лојалност, можеби создал тоа што се вика етније, кој што може би постоело одредено време, после се распаднало, бидејќи династијата ја снемува, елитата ја снемува. Меѓутоа, некое време постоело и може да забележиме дека во 11 век имаме две вустанија, на Петар Делян или на Големи и на Ѓорги Војтек, да. И едно помало, кои што се обидува да обноват таја држава. Не по принцип некоја бугарска држава, нели? Не, тие сакат да обноват именно Самуиловата држава и барат човек од Самуиловиот или од Ароновиот род за да биде на чело, без нив не оди. И што се случува? Во моментот кога династијата се претопува во византиската елита, нели? И кога во византискиот престол меѓу другото доаѓа династија која што е крвно јако слабо врзана со Ароновци, тоа се преку династијата Дука и династијата Комнин, тие се поврзани преку синот на Јован Владислав Трајан и неговата, нели, и царицата Марија понадолу, тие се поврзани со нив, најнаш востание веќе нема. Најнаш населението во Македонија и не само Македонија, пошироко, нели, Централниот Балкан превртува својата лојалност директно кон Константинопол. И од тука натаму лојалноста на населението во Македонија кон Константинопол. До таква степен што ќе видиме после малку на некои од мапите, владетелите во Второто Бугарско царство не ги сметале веќе за свои, туку ги сметале за Руме, за различни. Значи, и тука доаѓаме до тестот сега од страна погледнато на Второто Бугарско царство. Добро. Второто Бугарско царство, кога најмокниот нивен владетел, нели, Јоан Асан II, тие се Асан се викале, не Асен, тоа е исто така поради таја непријатност кон турското, свесно е сменето, тоа е Асан или Асиан. Значи, кога тој освојува голем дел Тракија и Македонија и се, прво ќе видиме во изворите дека тој кажува дека освоил грчка земја. Значи, не ослободил бугарската, кој освоил грчка земја. Но тоа што е интересно е дека од како тој умира, малце подоа, потоа, 6 години после неговата смрт, византијскиот император доаѓа, Никејскиот император тогаш, доаѓа во Македонија, напаѓа градот Серес и во после само краток судир започнува една серија од настани како лавина, сите градови во Македонија, вклучително и понад север во Кюстендил, сами праќаат кај императорот кој што седи во Серес молба да ги земе под нивна власт. Затоа што тој е по право нивен владетел. Тој без да се бори си ги зема сите овие територии. Единствените во Македонија кои што не поминале на негова страна, се тие во Западна Македонија што поминале по тепирскиот деспот. Значи, никој не останал лојален на бугарскиот цар и во Солон исто така имало деспотат и тие така дале отпор, но сите други што биле под бугарска власт реално поминале, сами поминале на тоа.
и готово. И от тук натаму, веќе реално и бугарската држава никогаш повеќе нема да може втората да стапне тук. Не само што, значи, да сублимирам, не само што во време на Самуиловата држава имаме покрај двете хиерархии имаме подвоеност на двата проекти по низа белези кои што ги наведе, туку и потоа, дури и преку далечно сродство, ако добро те сватив, на нали, преку Арон и така натака Трајан со Комнени и која беше другата... И Дука, династијата Дука и Комнени. Да, другата династија, дека сепак населението тука многу поблагонаклоно, полојално гледало кон портата, кон Константинопол, да, отколку кон Плиска или Преслав. Новиот проект бугарски, кој што всушност не почнува како таков, тоа е тема сама за себе, тоа не е востание за создавање на второ бугарско царство, тоа е сосема друга работа, ама еволуира во тој правец во стек на околностите. Значи, ова држава која што презема бугарското наследство се прогласува за наследник, таа нема да успее да најде поддршка во не само во Македонија, но во поголем дел од Тракија. Мислам, таа се установи изолирана на север, северо Стара планина, покрај Дунав, нели во денешна Србија, но на југ има многу слаба поддршка. Така што гледаме според тестот на лојалноста, не може да зборуваме за постоење на нешто цело, нели, кое што има некои симпатии, некои општи традиции, работи со кои да се идентификуваат, нели, да има привразаници, да има востание во Македонија за пресоединување кон таа нова држава или пак обратно, не, всушност нема. Како што 1000 години подоцна исто така немало, ако за Илинденско зборуваме или за Кресненско, односно македонското востание и така натака, ниту едно од овие востанија кои што се малте не претходница на борбата за национална слобода во Втората светска војна, нема како свој проект, иако цело време има обиди, нели, од да се наметне, да се наметне таков дух, но нема, напротив, се инсистира на автономноста на битката, на независноста, на самостојната борба за слобода. Дури да, во она време каде што многу е лесно ти ја најдеш сојузник да кажеш дека и прво како луѓе ние сакаме да се ослободиме од робството. Да, само и само да, нели, да прво сме роб, нели, сме во моментов робови, после сме се друго, не, дури и тогаш, токму веројатно може би поради чувството што го имале, не може би, поради чувството што го имале за желбите на Бугарија, не сакале едно робство да сменат со па тоа е многу, многу интересно, бидејќи дури и тие преробенци кои што тргнале, нели, барајќи имења, секакви имења, Илири, Мизи, меѓу другото, не случајно избрале руското Болгари, затоа што Бугари ви сметали за навредливо, нели? И тие кои што се обидувале под зборот, под поимот Бугари да прават нација, дури заедно со бугарските преродбенци, тие инсистирале на две работи кои што биле клучни. Мислам и тука се покажало големата разлика. Тие инсистирале, црквата е Охридската архиепископија, не друга, само таа. Да, ако не е, тоа е неприфатливо. Второ, овој јазик што ќе го создадеме, може да го крстиме бугарски, ама треба да е македонското наречие. Тоа ќе биде бугарскиот јазик литература, вие ќе учите нашиот јазик. Кога ништо од тоа не станало и гледаме на нашиот што од практични причини на крај на денот. Да. И гледаме македонизмот веднаш. Кога овие направиле во екзархијата и се, и најнаш името Бугари се идентификувало именно со тој проект. Пред тоа не било јасно што значи Бугари, реално погледнато. Да. Можело се и се што да излезе од тоа. Но, тогаш... Но во тој момент станува јасно. Бугари, еве екзархијата, еве го јазикот таму. Да. Тоа е бугарскиото наречие, како што се вика. Еве, тоа е проектот и тогаш најнаш во Македонија, а ако тоа е Бугари проектот, не. Македонци. Тогаш веќе македонското име конечно кога бирале и тоа веќе се видел дека е. А и тоа мислам со и со Бране, нели, кога дискутирате, тоа си имало силна традиција тука, но голема силна. Ако добро е, се ова е пополнување на коцки во мозаикот, бидејќи утре ден пак ќе седнат комисиите, ќе расправаат нешто можеби за Миладиновци или за Жинзифов или за Кузман Шапкарев. И така натака, и тука имаме доста што да кажеме. А да, со Бране баш ме анализирале и улогата на Русија, и проектот на Русија преку Бугарија, па емисарите кои што биле тука, го спомнавме, нели, и Венелин Преска, пишувањето на историјата на Бугарија, грантирањето, во наводници кажано, финансирањето на интелектуална елита од Македонија, барање на такви луѓе да се школуваат во... Да. Во така Русија, во Русија, да, во духот на руската политика, односно во духот на нивниот однос кон, да, кон Бугарија и така натака. Се се тоа работи што сме ги изборувале, се многу интересни. Ако некој вечер во прв пат ова слуша, може да ги пребара и минатите емисии, например, со професор Бране Светозаревич и да си откри многу
интересни работи, либо да ја набави неговата книга. Продолжуваме понатаму. Каде одиме сега, кажи ми, некои мапи сега, или ги гледам? Бидеќи не спомнав за другоста, зашто другоста е важна и зашто е така името на книга? Добро, да, одлично, ова, да. Ова. Значи, едното беше за поеми. Извини, ја знам да за муабета. Да, не, мислам и јас. Окей, добро. Тоа беше много, много за добро. Другоста. Е, другоста. Што е другоста? Значи, ние имаме проблем со средниот век, нели кажав дека не е лесна работата, бидеќи прво, ние имаме, најдобро би било луѓето сами да напишат што мислат, нели? Јас сум тој и тој, мислам тој и тој. Или временска машина, да, сега и да ги прашаме. Да, да може интервју едно вакво да се направи. Да. Меѓутоа тоа не може. И не само што не може, туку дури и случај дека некој сам се нарекол некако, се многу ретки. Еве сега за пример, после може да зборуваме по-детално за што е опрашане. Дали не е познато веројатно колку луѓе на Балканот во средниот век сами себе се нарекле бугари? Така, и сега да ги израдуваме бугарските националисти, во Македонија се два пати повеќе од колку кај нив, вкупно се тројца, кај нив еден, кај нас двајца. Ти сега зборите? Да, сами себе се нарекли бугари. Тројцата се од три различни народности. Нито едно нема врска со сегашните бугари. Добро. Значи имаме туранец, имаме арменец и имаме и грк. Кој што сами се. Арменец и туранец. Веројатен арменец или полуарменец или целосно арменец. Не сме сигурни. Или пак е непознат, тоа е друго прашање, а едниот е туранец, тоа е сигурно, да. И едниот е грк, тоа го знаеме, добро. Значи за нив, значи само тројца така се нарекли. И сега, среќа што знаеме кои се тие луѓе до некаде, може да заклучиме дека, добро, знаеме потеклото какво е, гледаме што се нарекли, и сега тоа е интересна работа, која што треба се помисли по неја. И също што зборува за тоа мултиетнички карактер на името, секој може да го искористи, нели? Политоним. Да, политоним, кој што секој може да го искористи, така што не зборува реално за етничка припадност. Добро, тогаш гледаме дека практично немаме случаи и многу малку, сам себе некој да се определува, значи ние не можеме од тоа да бадиме заклучоци. Вториот проблем е што изворите се малку, неравномерно се распределени, главно за високите елити, малце овде онде за пониските елити. За народ скоро ништо, таму има други методи, нешто да се дознае, нели? Лојалноста има и некои други начини, ама многу малку, многу ограничено е случително. И сега во таква ситуација од изворите што ги имаме, нели, основниот дел зборова се екзоними користат. Што е екзоним, ендоним? Екзоним е надворешно именување. Некој како те нарекува тебе? Да речеме екзоним е грци зборот. Зошто? Да. Затоа што грците не се ја грци. Да. Тие се или ние лада и така натаму, така ние ги викаме грци, тоа е екзоним. Да. Плус ние под грци разбираме нешто малку поразлично отколку тие потелени. Така, има известно покривање и разминување. Значи тоа е екзоним за нив, а тие ендонимот е елини. Елинист. Е сега, и бидејќи мнозинството го имаме на тој начин, всушност единствениот метод преку кој што може некако да нацртаме што реално се мислело во тоа време е преку утврдување на другост. Што е другост? Другост тоа е најбазичната идентитетска разлика што луѓето ја прават. Ние, другите, наши, другите. Добро. Како во егејска е познато наше, се вика ние сме си наши. Да, ние сме зборуваме си наши, така, јазик. Нашки зборуваме. И во гора исто вика. И во гора. Голем дел од нив. Тоа е универзално. Значи тоа е првиот чекор со кој што се гради идентитет, да направиш разлика со другите. Така е. Ова разлика е клучна. Именијата што ги користиш за другите не мора да одговарат на тоа што тие луѓе користат за себе си, не мора тие други да се нешто цело, тие може да се цела група. Туку се различни од тебе. Тие се различни од нас. Добро. И тоа е основното што ни го кажуваат екзонимите. И сега она ја што го правам всушност овде е да истражам како елитите на различните политички центри, тоа е Константинопол, најмокниот од сите, по-слаби, по-мали, да речеме Солон, имаме грчка елита, по-мала, грчкојазична елита. Тоа е многу неправилно, кога кажем грчка, ние несуваме современи идеи пак. Нема, не се грци, тие не се нарекували грци себе си на никој начин, тоа треба да е јасно. Тоа е екзоним, мислам. Тоа е екзоним, да. Тоа е екзоним кој што словенските автори користеле за да кажат ромеј. Меѓутоа така самите луѓе кажувале, јас сум ромеј, грк тама работа. После во Трново, столицата на Второто Българско царство, исто така и во Српската држава. Тие малку повеќе столици има, така што Рашка, да речем. Рашка зета, да. Рашка. Значи, тие како гледали и кого го нарекувале друг, какви групи друго се добиват. И така во негатив ние всушност добиваме идеја за различни групи на Балкан, разграничување. И тоа може би едно од работите кои што реално може да ги дознаеме, бидејќи основно изворите, како што кажав, ни зборуват за други разграничување. И идеите кои што ги поврзуваат со другите многу пати не ни кажуваат ништо за тие другите, но ни кажуваат многу за образованието на авторот. Обично луѓето што пишувале, тие се високообразовани, тие имат, да речеме, користат антички учебници, нели, географијата на Полемеј и други такви. И сега тие своји представи ги префрлат. Затоа гледаме мизи, илири, трибали се појават, кои што архаизација фактички. И сега, она кое што го добиваме, и сум направил една мапа како пример, да се види, нели, зоните на другост со од тие центри, нели, акцентот е на Македонија. Инако има и други зони на другост. Добро.
Значи не ова, другата мапа. Другата мапа? Да. Добро, ова е така. Не, она што беше со овие големите стрелки. Сега ќе ја лоцираме. Аха. Е, ова е да. Добро. Е, овде сега што добиваме. Гледаме тука дека всушност имаме се преплетува две големи зони на другост. Едната е од Константинопол. Константинопол, добро. Тоа е со ваква штрафура. Да, не, другата е. Она која што е горе в Србија што вклучува, така, а со другите наклонети црти, ја гледаме, и таа продолжува надолу во правец Солун и така натаму. Да, значи, добро, да, добро. Да, значи гледајќи од Константинопол, тие телови ги викувале мизи, бугари, со други имиња, главно тоа се други, за нив. А гледано аха. Од Трново, добро. Надолу, всушност, гледаме таа другата линија која што поминува јужно од Стара планина, гледаме до Константинопол целата ова зона, вклучува цела Македонија, од Скопје на југ. Ова пак тие го викале грчка земја и Грци. Дури и Софија е таму. Па Софија е тука некаде малце на југ, тука, на Кантаре. И интересно е дека и на иста позиција се и српските владетели. Кога Стефан Душан се прогласува во Скопје, нели за цар, тој ја дели територијата на Српска, тој е на север, с кралска земја, и Грчка, која што е од Скопје на юг. Целата... Значи овака што е штрафурава и спреплетена, според србите се други луѓе, така? Ако... Па да, тоа е што е, значи едната која што ја гледаме од Константинопол што тргнува, тоа е од север ги сметат овие луѓе за грци. Романија, грчка земја, грци. А ова другата е гледната точка на Константинопол, која што па тие натаму ги гледаат за некои други. И сега ова се преплетува во Македонија, на некој начин ни покажува дека тие луѓе сите на македонците гледаат за... како други. Да, на луѓето во не само во Македонија, да, затоа што тука имаме и малце Тесалија, Албанија, јужна, нели, во Пупкун, Софија, нешто. Кралството, мислев, на античката Македонија. Па добро, грешам или не? До Олимпод име ваму долу. Да, и се добива една зона на другост, која што инаку, мислам, се гледа дека не ги сметат за свој. Има и други зони на другост. Да речеме, може би ќе може да видиме во другата мапа. Инаку денес оваа мапа поинаку изгледа, знаеш, така. Ова сега таа мапа за две работи не заврши работа. Првата ќе биде сега ќе искористиме. Гледаме ова што е во сиво. Добро. Е, ова е според разбирањето на владетелите и на патриарсите од Второто Бугарско царство, каде живеат бугарите и каде е бугарската земја. Тоа владетелите во Бугарското царство елитата смета дека тоа е Бугарија и бугарската земја и тоа вклучува меѓу другото власи и Срби. По кој основ ти тоа? Јазично ли? Или... Токму тоа е, не е јазично и не мора да биде јазично. Тоа е империјална припадност. Тие сметат дека северот на Балканот, како што имаме на југ Ромејската империја, нели на север имаме една друга, Бугарската империја, и таа империја, исто како и другата, е мултиетничка и со повеќе народи. Тоа е како ние кажеме дека во Индија живееле македонци, така? Тоа е како да кажеме дека американците што знам имаат некоја етничка припадност англиска или дека дека сите се потекло од Америку Веспучи, нели така мислам кое што било нонсенс. Мислам тоа е мултиетничка надетничка, поточно е надетничка припадност. Тоа е политоним. Овде имаме Хрватска, Босна, имаме што ова се други некои работи за кои што после може зборуваме, но интересно е што е на юг. Пред малце зборавме за тоа. Според Второ Бугарско царство. На юг што какви Македонија, Романија, грчка земја? Грчка земја или Романија. Тие викат грчка земја или Романија. Односно Ромеја, истото е тоа, само денес поинаку го нарекуваме. Поинаку го нарекуваме и тука живеат според нив грци. Според нив тука живеат Ромеи. Ромеи, практично е Ромеи, но не Бугари. Но не Бугари. Да, не Бугари. И сега, ако да отидеме на извори, мислам, тука можеме на извори 2, веднаш остерат предходните. Може да видиме, да го видиме тоа, нели, да не каже некој дека тоа се празни зборови. Ќе видиме некои надписи. Ајде. Е, сега да. Јоан Асен или не? Да. Бугарски и српски извори може режија за Македонија и Тракија како грчка земја, односно како ромејска како земја. Како Романија ромејска земја. Како Романија ромејска земја. Значи грчка не значи тоа што ние мислиме. Грчко денешен аспект, да, абсолютно, да. Морам да појаснам да не ги си ги вознемирувам. Да не кажат еве овие докажува дека сме грци. Не, тоа е иста ситуација со збор Бугари. Апсолутно иста ситуација. Два империјални поим. Надпис на Јоан Асен II или Јован Асен тие како би Јо, Јоан. Јоан го вика, да, добро. Јоан Асен. Во црквата Свети 40 маченици, 1230 година. Да. Во лето 1230, јас Јоан Асен, во Христа Бога верен цар и самодржец на бугарите, излегов на војна во Романија и целата земја од Одрин и до Драч ја освоив грчка, уште арбанашка и Српска. Ова демек уште му останаја Албанија и Србија. Не, дека земјата што е освоил, таа е грчка, ама има и арбанашка и Српска. Значи, Јоан Асен, Македонија ја нарекува... И Тракија. И Тракија, Македонија и Тракија. Она што го видовме на мапата, нели, долгото. Да, ја нарекува грчка. Тоа е грчка земја. Односно, ромејска земја. Односно, византиска земја. И што е интересно, после тоа,
Той ки си, и не само той, владетелите на този царство, кога ки се прошират во Тракия или во Македония, додават во титулата не само самодържец на бугарите, туку и на гръците. И на гръците. Значи кога се прошират, кога не, тогаш няма нищо. Пусти гръци и тие пледираат дека се наследници на Византија, но со пола уста, бидејќи повеќе им одговарат сакат да се античкиот мит повеќе да го да го промовираат. Инаку истата методологија и тие само така меѓу редови. Да. Ја употребуваат. Премногу славна е Византија за да може некој да ја игнорира, нели? Така. Ама модерното време ја потцени Византија. Инаку во востанието кое што било, нели, кое што е создаде грчката држава, луѓето што се бореле тие сонувале за обнова на Византија. Само луѓе кои што биле школувани во западни универзитети, знаејќи славното име Хелени, сакале да го пикнат во целата работа, а луѓето не биле многу желни затоа што тоа значело пагане. Да не заборавам, тука сакав да искоментирам еден дел во однос на претходно кога ја објаснуваше другоста, ендоними, екзоними, како некој гледа на другите. Исто што е важно во историја, например, ако некој чита историја за андартите, за тие, како се ви каже, Павлос, Мелас и така натака, ако ја чита за 200 години, ќе каже бугари живееле во Егиот. А грчката стратегија е, нели, пошто бидејќи е тргната да ги ништи македонците, славофоните, славомакедонците, како и да ги нарекуваат. Тие во пеоративен контекст го користат терминот бугари или го користат во религиски старата поделба, екзархија, патриаршија, или, но не го користат во етнички етнички клуч. Не се интересира што самите луѓе мислат. Точно, да. Туку тие ги нарекуваат, зборувам за андартите кон македонците, велат за некои, велат бугари. И сега, ако некој го, некоја нова историска комисија за 100-200 години од денес, ке каже, ете, јасен доказ, јасен показател. Од прилика за истото. Би можело да, и сегашната бугарска комисија да го каже. Точно. Истото, тоа, може би и ке го каже. Користа, да, ако ги може, или може би грчката ке го каже тука, тоа. Тоа може би ги го зборуваме понатаму, меѓутоа, тие се подпират на една голема промена околу 1000-та година. После тоа, ке зборуваме зашто се случила, во византските текстови зборот словен го се губи. Mm-hmm. Во текот на 11 век и се заменува генерално со бугари. Mm-hmm. И нема српски јазик да речеме кај нив. Mm-hmm. Нема словенски јазик. Тие бугарски јазик ги користат за сите словенски диалекти, вклучително и во Мала Азија, нели? За нив тоа стана генерален поем за словен. Ќе зборуваме зошто? Ќе зборуваме понатаму зошто и како точно станало тоа. Мислам тоа се има и тоа многу добро се гледа како се случило тоа ред по ред, нели? Кои се причините? Но сега да добро, се концентрираме на понатаму со изворите, така. Да, вториот извор да го видиме. Вториот извор на тема бугарски и српски извори за Македонија и Тракија како ромејска грчка земја. Расказ за преносот на моштите на Свети Иларион Мегленски во Трново. Додека царуваше бугарскиот цар Калојан, откако тој ја освои грчката земја Тракија, Македонија, Неада и Елада, и стигна во Мегленскиот град, моштите се пречекани од патриархот на град Трнов и на целата бугарска земја. Е, сега ова е интересна работа. Гледаме пак дека ова свето е грчка земја, нели? И кога моштите се пренесени во Трново, оној што ги пречекува, тој е патриархот на град Трново и на целата бугарска земја. Тој воопшто, овој патриарх и тие патриарси на Трново никогаш не вклучувале територии во Македонија, реално погледнато, а реално и во Тракија не вклучувале. Тие, и тоа е многу интересна опозиција се јавува меѓу охридските архиепископи, нели, кои што претендира дека се на цела Бугарија, ама таа воопшто не вклучува Тракија и нагоре. Мизија и патриарсите на сите бугари кои што па воопшто не вклучуваат наваму. И затоа не е случајно што тие гледале две иерархии и се исклучуваат една друга. Да. Се негираат практично една друга. Така. Бугарската традиција во Трново нема да вклучи, да речеме, охридските архиепископи дури од времето на Самуил. Царевите ќе ги вклучат, ама нема да вклучат. Јас не знам за друг ист народ кој што има две држави и две цркви. Да, тоа. И тоа една друга да се негира, да се негира. Добро, одиме понатаму? Да, добро. Житие на Иларион Мегленски од патриархот Евтими 14-ти век. Овој патриарх, тоа е најславниот од сите патриарси на Второто Бугарско царство. Добро. Човек исклучителен еродит со огромно влијание после неговата смрт. Најславниот патриарх, да, што и последниот пред да падне државата, практично. Што кажал, да. Што напишал? После многу времења грчкото царство осиромаши и се намали на секаков начин, а бугарското многу се зголеми. Тогаш благочестивиот цар Калојан управуваше бугарскиот скиптар. Многу херојства изврши тогаш. Прими од грчката земја немал дел Тракија и Македонија, Тривалија, тоа е Србија, нели? Да. И Далмација, со цела Неада и Елада, а уште и Етолија. Значи сето тоа е грчка земја според него, според бугарскиот патриарх. Односно византиска, односно ромејска земја. Но битно е не е бугарска. Не е бугарска, да. Тоа е битно. Не ја гледа, значи, како тие се други.
Тоа е тоа. Да, другост, еве друго. Да. Имам еден интересен момент во 13 век, кога има едно Никејската империја усвојува Тракија и Македонија од Бугарското царство, а уште не е стабилизирала власт. Mm-hmm. Има контранапад од Бугарскиот цар и сега тоа е многу интересно. Во Константинопол се плашат дека може да изгубат таа територија, бидејќи буквално цитирам се веруваше дека е населена во голем дел со бугари. Меѓутоа, во истото време гледаме дека бугарските владетели сметаат дека тоа се грци. Значи користат различни имиња и фактички покажува дека тие луѓе едноставно не се ни тука ни тука. Тие се одлична поента. Да. Совршена поента. Браво. Житие на Свети Сава од Теодосиј, 13 век. Да. Тоа е српски практично избор. Калојан цар Загорски се подигне и многу грчки градови по цела Тракија и цела Македонија ги разурна. Готите, така ги нарекуваат Второто Бугарско царство тие. Готите се засилија и многу градови грчки, како што рековме, ги направија пусти и без помош. И сега кажува понатаму, гледаме дека за Солун и за Охрид дури се спомнува. И приемше само... држав, возмуштах се и... Кака растиха градови Солун и Охрид... Придржаше. Придржаше, да. Да, значи фактички и тие се во грчката земја. Сега, следниот извор е случително интересен. Бидејќи патриархот на сите бугари, Евтимиј, најславниот, тој е водил одбраната на градот Трново пред да го освојат османлиите. И после тоа ќе биде иселен. И ќе биде опишено тоа како напуштането на Еремија од на Јерусалим, нали, кога паѓа Јудеја. Да, ќе биде споредено тој со... Тој ќе биде преселен во Вавилон заедно со народот. И тоа, значи, тоа се покажува преселување во туѓа земја. И таа туѓа земја, сега ќе видиме, ја нарекуваат Македонија, се мисли на Тракија, меѓу другото. Но сепак, покажува дека на еден чекор на юг од Стара планина, тоа е туѓа. Друга земја. Тоа е туѓа. Најве ово од негов, еден од неговите ученици, исто така многу славен, Григорий Цамблак. И сега... Патриархот на сите бугари Евтимиј е испратен во прогонство од странство во Македонија. Пофален збор за патриархот на сите бугари Евтимиј од неговиот ученик Григорий Цамблак. Вели, варваринот реши, а тоа го бара и царските заповеди, Божиот човек да биде испратен во заточеништво во Македонија. Малце е нелогично, нели? Во иста, ако иста земја, ист народ, исто се... Какво заточеништво е тоа? Така е. И тоа излезе заедно со луѓето, како втор Еремија. Чеда од татковци се делеа и сродници од браќа. Што е погоршливо? Черешна се од корен корнеш. Што е погорчливо од преселувањето и пожалосно од разделбата со сродници? Би бил ли толку тажен, би плачал ли, да, ако оди меѓу своји луѓе? Во соседен град, што се вика, нели? Да, да. Кога споменот за татковината и за своите, како жило, секогаш го прободува срцето. Вау! Многу сум среќен што би бил толку лиричен. Да. Ова е многу важен доказ. Много, да. Каква беше дејноста на Евтимиј во заточеништвото? Откако така сјаеше во татковината. Бог благоволи тој да се прояви како таков и во туѓата земја. Та местните жители да му бидат пофалба и во туѓа земја се покажа љубовта кон мудроста на нашиот Отец. Така и во прогонот и во заточеништвото се грижеше за спасот на човеците. Односно бил примен како христијанин, како... Да, и луѓето се туги луѓе, локални луѓе, но, не се бугари, да, не се сродни. Сепак тие туги луѓе, да, нели ги фали, тугинциве се добри кон нашиот, кој што, да, како со нож во срце. А таа тугина се смета дека тој е Бачковскиот манастир во денешни Родопи, под Пловдив на југ се паѓа, позната како област Македонија исто, нели, Тракија, и се гледа дека од Трново само поминува Стара планина, се спушта во Тракија до Пловдив и веќе е во туѓа земја, кај туѓи луѓе, нели, далеку од татковината. Мапата уште еднаш, за која мапата... туѓа земја? Сивото е Второ Бугарско царство? Не, не е царство, тој представа за кај што има бугари. Пардон, представата на Второто Бугарско царство кај живеат бугари, а според Второто Бугарско царство, во овој дел овдека, ете го тука Охрид. Да, тоа е странство, тоа е тугина. Тоа е странство, тугина, грчка земја, ромејска земја, византиска земја. Не е бугарска земја, нема бугари. Дури, видете, не, ајде, Македонија помалку или повеќе, ама пола Бугарија им ја нема. Па цела јужна Бугарија практично. Да, цела јужна Бугарија. Да, да. Тоа е многу важно затоа што покажува дека тоа не е еден народ. Ако немате идеја за етната татковина, ако немате идеја дека се ист народ, по никој како основ може ти не може да, да се, да, не се то, квалификуваш. Тоа не може да се. Не се квалификуваш, да, едноставно. Абсолютно, абсолютно. Продолжуваме со другите извори или? Па сега за малце да би сакал нешто окей, едно... Да, ова е вовед за да видат луѓето колко е комплицирано всушност целата ситуација и колко важни се правилното разбиране на поимите, да ги разбереме вистински според времето во кое што се користат, не според нашето време. Би рекол, не е толку комплицирана. Да. Во суштина, на крај на денот и едноставна е всушност, која да ќе објасниш. Вака, компликациите се која ќе судриш научната логика
со ненаучната псевдонаука и псевдоисторија која што денес нас ни е наметната преку политиката. Е, тука да настануваат компликации. И кога човек без да е искусен во тоа, тргнува од позиција дека може да разбере лесно се и бара што е напишено во изворите, а нашиот ум ја има таа способност сака да ги симплифицира работите. И направи попрости. Сега тоа многу комплицирано. Една бугарипазна има 15 значења сега. Тоа е многу комплицирано. Едно значење е доволно, нели? Тоа е исто како да може да има овдека некоја катаклизма на планетата и некој да открие мапи за 2000 години, нека нова цивилизација дека на месечината има, не знам, езеро кое што е крстено, пример Охридско, ако крсте некој кратер таму, и ќе тврдат дека и на месечината живееле охридјаните. Да, охридјаните, да, да. Па, или, исто, па, или па дошли од месечината. Или од месечината дошли тука, да, и го направиле, да, Охрид и на Самуиловата, на Ридот тој таму, нели, кој што не знам како би издел за 2000 години. Така комуницирале можеби директно со само карикирам, да, ама отприлика така некако оди, да, логицирање. Многу е важно, еве, за да не кажува некој дека само со даваме со пример со бугари, да кажеме за македонци. Ако денеска некој каже јас сум македонец, дали знаеме каков е тој? Дали може да биде некој Мицотакис тоа, кој што го каже о некој грчки таков? Исто може да каже јас сум македонец. Да, и кажуваат Караманлис, вели, јас сум македонец. Да, да. А Каракачанов не може да каже, но други таму велат, точно, јас сум македонец. Значи, од самото тоа уште не знаеме што значи, а тоа е денеска. Ако се вратиме во средниот век, видовме на мапата дека во Тракија пишува македонци и Македонија, но повеќе Тракија. Долго време македонци темата се Македонија била, да, таму, темата Бугарија била тука. Била тука и се среќава таму нонстоп. Имаме можност после за едно за споредба на востанието сега да направиме после малце, да се види како зборува за тие востанија, ако човек ги прочита и не знае за каде се зборува и каже: "Ау, како е македонска, нели, свест, како е македонски народ, како се бори за својата слобода." А всушност се случува во Тракија, не се случува овде. Да, значи, да, имаме иста ситуација. Но денешна перспектива, добар пример, даде, може да го прокоментираме на кратко. Караманлис вели јас сум македонец, некој во Бугарија, јас сум македонец. Перо, не зборувам, да, за македонците, него. Да, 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 за некој човек кој што се чувствува за припадник на бугарската, да, нација и народ. Ама има потекло од некој дел на Македонија. Има потекло од Егеј или, да, од Вардар и вели јас сум македонец. Да. Океј, можеби генетски, можеби се тројцата во право. Зборувам и третиот, да, Боби. Макар што тој од грчки, од грекот поверојатно е преселник од Мала Азија, но точно, фатри, точно, да, и ради територијата, ради добивање, да, на земја и така натака се нарекол на тоа. Се нарекол, да, и за инает на протераните. Он за завземениното место. Но во суштина во другите два примери македонец го е подразбран во грчката приказна како подкатегорија на грк, на грк, ваму како подкатегорија на бугар. Токму, а така, само овдека, на оваа земја, на оваа територија, која што е на 3000 години го носи името Македонија, ние не смееме, а кажеме и ние сме македонци, без никакви други фусноти до објаснувања, коси црти, дека потекнуваме од новиот политички субјект РС Македонија. Само ние него имаме тоа право. Односно, без широки големи конспирации да правиме. Но на вистина, ако некој каже дека не се работи на идентитетско редефинирање на тоа што е Македонија и македонец, тогаш нема за што да разговараме, да, бидејќи значи не разбира ништо. Не разбира ништо. Или не сака да разбере, апсолутно, апсолутно. И двете Висто, работи. И дури да обратиме внимание, кога ние кажуваме ние сме македонци, за нас тоа е определба од највисоко ниво. Тоа е национална определба. Така е. И другите така е регионална определба. Тоа е подчинете на може серија други определби. Точно. Така што за нас таа е клучна и најважна, другите може слободно и без нивните, иако никој не им ги оспорува реално погледнато. Никој, како сакаш, нарекува, оспоруват. И оспоруват не случајно, затоа што магијата на името е многу силна. Сите нации се создадоа околу славно име. Ако ти го земат славното име, ти го скршат митот, реално арбетот го кршат на нација. После оваа држава ти можеш што сакаш да направиш. После нема што да ги убедиме луѓето. Да, ако нема врзно ткиво, а што не е битно дури дали митот колку е, дали е 100% или 90%, дали 50% е точен. Абсолютно. Сите имат неизбежно, не можеш да создадеш мит ако биде 100% така точен. Е, меѓутоа тоа има друга функција, социјална функција, тоа нема научна функција да ги убедиме луѓето и да им Американската химна е посветена на знамето на бродот му кај Бостон се тепале и овој станал Сабајле загрижен дали паднал или не, но видел дека The Star Spangled Banner Yet Waves, нели? Mm-hmm. Значи, на митот за тоа дека знамето продолжило да се ве. За знаме, зборуваме, што за чајот го изфрлали од бродовите, за тоа ли е прашањето, да? Мислам, Судир бил за сосема друго на почетокот, тоа да, да, така е, така е. Да. Но тоа служи денес, како мит нели, за на таа химна, да, плачат, леат сози, така, нормално нивна си е, никој не е нивна си е митот за знамето како симбол на непокорот, на борбата, да, и така натака и така натака.
А овде кога ние за живи луѓе зборуваме, ти за твојата баба која што имала од баба и сеќавање дека е македонка, но таму во Европа каде што нели си роден и не сум роден во Европа, ама сега живеам во Европа, но за жал Европа, кај што живееш во Европа, велат сажалявам. Да, тоа е внатрешно прашање на Бугарија, не е внатрешно прашање на Македонија, но е внатрешно прашање. Но да одиме понатаму. Да, да појдеме. Интересно, понатаму. Многу интересно, верувам дека уживаат сите кои што гледаат во. Е, сега тука сакам да едвот пак поврзко со тоа што го зборувавме прашање да за зафатам. Да повторам, само зборуваме се за да. Трудот во најголем дел се содржи овде дека да. Ти постојано и делови од тоа, велики премногу од за да, Стојко Стојков, многу имените други, Македонија како пресечна точка на другоста на средновековниот Балкан. Сега и под насловот верувам јасен на сите станова Македонија како земја различна територија, пресечна народ точка на другоста, да. Различни сите ја сметале за различна на некој да. Начин, да. Добро. Е сега, тоа е една чудна дефензивност што се јава и во историографијата наша и по принцип и гледаме како ни наметнуваат спорови и ние прифаќаме спорови кои што никој друг не би прифатил. Дури ако земеме некој да е обичен човек, без никакви интелектуални претензии, ако некој се обидува да му наметне да разговара за неговите предци и потекло, тој би прво не би прифатил. Второ, дури да прифати, ќе каже, а зошто само за нив, зошто и за вашите не зборуваме? Што јас сум помалку човек, мислам, јас сум спорен, вие сте јасни. А ние на некој начин, дали е тоа последица од повеќе од еден век негиране, асимилација и притисоци, ние како го сметаме дека е нормално тоа да ни се прави. И прифаќаме такве. Одлична поента, ќе да надополнам во 10 секунди. Во моментов, Бугарија оперира, не мислам на цела Бугарија, елементи од Бугарија оперираат во Албанија и на Косово, каде што има пописи на население. Во моментов, со цел да си ја спроведуваат нивната политика. Ние не натера во договори да се откажуваме дека според македонската држава ние не водиме воопшто рачун, нас не сега ти имаш и македонски пасош, да, но има, да го немаше, нели има многу македонци во Пиринко што па и немаат македонски пасош. Многумина бара и не им дадува. Да. Бара и не им дадува. Да. Ужас. И сега ние тотално се откажуваме дека малте не уште од Албанија да се откажеме, може би на тоа ке на чекаво таму сме, толку малку се име помогнато на нашите луѓе во Албанија, што сега Бугарија може да се пробие со тетратки. Значи, точно, со тетратки. Тоа покажува таква негрижа од страна на ова држава, што да кажем. Повторно зборувам за она што ја спомна. Некој е во офанзива, некој е во дефанзива. Да, некој е постојано во дефанзива. Исто како цело време да не гледавме дека има такво негирање, дека има таков напад идентитетски од исток и како тоа да биле само некои внатрешни крајни ставови за добивање на бодови. Не, тоа е државна политика. Тоа е во нивната национална стратегија. Но ти излегуваат меморандум, усвоива собранието, владата, декларации. Стои, не меѓу редови. Пишува, Тито е измисли, Македонија и македонци не постоеле пред 2 август 44-та година. Што таков нонсенс. Тоа го пишува. И сега ти викаш, ама не, видете, таму е предизборна кампања. Чекај да бе, малце луѓе, па како... Сите партии во парламентот го примиле тоа. Каква предизборна кампања? Каква предизборна кампања? Зашто се правиме со сила слепи и после ке се чудиме и од каде бе вето, како е возможно, па Бугарија го прекрши договорот. Стварно. Или сега, во денешен контекст, една реченица само за актуалната политика. Да. Барањето за внесување на Бугари во уставот. Повторно ќе се убедуваме дека е добри намери, дека нема, дури Бујар Османи призна на крај за германскиот фац дека знае дека позади малцинските барања се кријат нечесни намери. Овдека не убедуваат повторно, еј уште само ова и готово. После нема Бугарија механизам да не негира, тргнуваме кон Европа, влегуваме во Европа. Кој е гарантот на тоа? Ништо. Така му вели пилето на Маричич или на Ковачевски или на Бујар или на Артан Груби. Трагично, но тоа е реалноста против која што се борим, да, мислам. Затоа и за жал мораме да ги зборуваме овие работи, но па за среќа сакаме, бидејќи па има зашто да се борим. Притисокот предизвикува отпор. Тоа е тоа. Секогаш, секогаш. И најтот на македонците да силнуваш. И ќе родат уште многу нови генерации на патриоти, тек за 10, 15, 20 години ќе имаат мака со децата што сега имаат по 4, 5, 7, 10, 12 години, затоа што живеат во чурок времиња. Е, сега да илустрирам тоа со она кое што ни го наметнуват на некој начин, индиректно, како дебата, за тоа и какво било населението во средниот век, да беше специфично да одиме. И сега, добро. Прво, избират само Македонија и ние се разбира, билиги сме такви едни помирливи, нели попустливи, не сакаме да има конфликт, не возвракаме добро да видиме и во Бугарија. Ајде, и за нас и кај вас, барем тоа да видиме. Нели? Добро. Тоа некако никако да видиме за во Бугарија. Вечерва тоа ќе да, направиме. Да, сега ќе го направиме. Добро. Нели? Тоа е едната работа. Втората работа е интересно што наметнува дебатата за 11-12 век.
на некој начин не сакат за 8-ми, за 9-ти век, дори за 10-ти не сакат. А зошто ако нели тогаш ти? Епа сега зошто? Затоа што ако се видат изворите во 8-ми, 9-ти, 10-ти век, тие не може да докажат никакви бугари во Македонија. Напротив, извори има колку сакате, особено словенските извори кои што покажуваат се словенска свест. И от Свети Климент има, кој што нашиот народ е словенскиот народ, за кој што никој се немаше погрижено и Господ го испрати нашиот учител Свети Кирил да создаде букви и книги на словенски јазик. Мислам, нема бугарски во словенските текстови. Бугари, понатаму ќе имаме можност, тоа е тие се други. Во словенските текстови... Да, реко ми ќе објасниме зашто имаме, во 9, 10, 11, 12 век, тие се други од гледна точка на словенските автори што пишувале. Не се ние. Не се нарекуваат сами себе си бугари. Тие се викаат словени. Но после 12 век, 13, 14 видовме от то, и от мапата и от то, дека тоа е за според тоа е друга земја, тоа е гречка, романска земја и така натаму, тоа не е бугарска земја. Значи и тука е тешко да се оди, а плюс ако се оди овде ќе се каже добро, а како се создал тука народ, ако реално бугарската втора држава владеела два пати општо вкупно дали 20 години успеала да одржи Македонија, нели? И толку. Значи нема време да се создаде било што. И сега се оди на 11 и 12 век. Се вика, ајде во 11 и 12 век да видиме како било, дали населението во Македонија било бугарско или македонско. Добро. На тоа се оди. Сега, ова е исклучително ненаучно прашање. По икс причини е ненаучно прашање. Значи, прво тоа е позната логичка грешка, наречена лажна дилема. Така, се доведуваме на две можности. Тоа или тоа? Кошто не мора да се точни... Може да е нешто трето, четврто или пето, а може да е никое од овие. Значи, ние не знаеме. Не може да се оди со предходно поставање. Тоа или тоа. Значи, тоа е лажна дилема. Тоа е едната работа. Вториот проблем е што се предпоставува што значи македонци и бугари. Значи, ние само треба да видиме што пишува и веќе знаеме што е. Тоа исто така е ненаучно. Нема методологија на утврдување што значи тие работи. Значи, со тоа се оди. Понатаму тоа е исто така е манипулација затоа што е вадена од контекст. Вадена од контекст на времето и вадена од контекст на просторот. Наместо да се провери добро, поимот бугари во 11 и 12 век. Каде се има бугари? И македонци, каде се има македонци, па да вадиме заклучоци што значат тие и како да ги разбереме. Не, само да видиме во Македонија. Толку. На тоа се оди, има Димитар Ангелов, има една позната книга «Образуване на българската народност». Тоа е интересно истиот овој, интересно превртлив историчар, кој што во 46-7 година пишува за македонци во средниот век, нели, кога имаше културна автономија на македонците и така натаму, а веќе кога се смени политиката во времето на Тодор Живков, напиша обемно дело за образување на българската народност во средниот век, во кој што именно сите овие национални ставови ги застапи, ги аргументира колку што можеше, го направи академик заради тоа нешто. И што е интересно, во целата ова толкова голема книга за образување на българската народност, тој нема докажано дека се создала воопшто, не ни проверил, тргнал дека, јасно е дека се докажала, кога и како да видиме, мислам. Тоа е концепцијата која што е прилично ненаучна, но без разлика. За тоа понатаму исто ќе може да зборуваме. Но сега, тој за посветува едно посебно поглавје българската народност през 11-ти, по време на византијската власт. Не? Добро. И зборува исклучително само за Македонија. Значи не зборува за Тракија, не зборува за Мизија, не зборува и за Србија. Е, ќе видиме зошто. Затоа што целата теза ќе падне. Целата теза ќе падне. И тука е грешката и тоа, мислам, имат проблем многу и наши луѓе кои што на интернет спорат по такви прашања. Затоа што ако прифатите така ограничено во времето просто распаковано прашање, вие веќе сте имате изгубен. Зошто? Затоа што ако проверите изворите специјално од еден период од 20 години, 30 се создадени повеќето, тоа е или до 180 или до 180 или до 110 отприлика, нели? Има и некои надворотоно, тоа се основните, може да се најде во Македонија колку сакате примери за бугари. Теофилакт Охридски зборува за охригјани, како бугари, кои смрдат и така натаму, без разлика, ништо убаво не кажува за охригјани. Сори, тој го кажа. Океј. Тоа е тоа. Зборува за да, за малце се побаразме. За Скопје се зборува, се зборува за во Албанија се за бугари. Има на повеќе места за бугари. И сега тие тоа го варат и викаат прашањето е решено. Пишува бугари, пишува што сака да се гошти. Прво така? Важно прашање што значи тој избор? Да. Тогаш. Второ, ајде да видиме. Да видиме кај вас што е. Кај вас како стои каква ситуација? Ситуација да кај ни е дека во Тракија нема никакви бугари. Никакви бугари нема. Поминуваат крстоносци. Поминуваат крстоносци и не наоѓаат никакви бугари тука. Тие зборуваат за македонци, за грци зборуваат, за павликјани зборуваат, не и за бугари. Самиот ќе видиме сега извори, мислам дека ќе можеме да прочитаме. Теофилакт Охридски, истиот, нели, очигледно е дека за него бугари во диецезата на Царевската патриаршија нема. Тоа сосем јасно му кажува тоа. Само во неговата диецеза има бугарин, во оваа другата нема. Значи исто така во Мизија изворите зборуваат за луѓе од сите јазици и народи на светот. Ги нарекуваат миксо варвари, тоест мешани варвари. Нели, никој не ги нарекува бугари.
Значи сега и тоа е интересна ситуација. Фактички во Македонија да имаме Бугари, ама во Тракија и Мизија кое што вклучува практично цела Бугарија, исклучувајќи Софија. Само во Софија имаме. Зошто е тоа така? Да. Как? Ти стигнеме за малку. Затоа што има уште едно трето интересно. Значи во Бугарија Бугари нема, во Македонија Бугари има. Добро. Уште нешто интересно. Каде уште има Бугари? Цела Србија. Цела Србија. Цела Србија. Значи крстоносците поминуваат низ два патишта основно на Балканот, едниот е Вија Игнатија, тоа е од Драч, Солон, нели Константинопол. Другиот е од Белград, тоа е Вија Милитарис, Белград, Ниш, Софија, Константинопол. Добро. Значи тие се двата патишта по кои што поминуваат. Тие се многу јасни, сега се надевам, имаме можност да прочитаме, за нив Бугарија започнува околу Сремска Митровица денешна и Белград, кој што е бугарски Белград, меѓу другото. Понатаму патот оди низ бугарската шума, денешна Шумадија. Тоа го тврдат да потсетиме. Тоа се крстоносците, кои што поминуваат. Не, кој го изворите во овие изворите од тој период, 1800-1110. Тоа се извори од цела Западна Европа на луѓе што поминувале. Добро, окей. Значи за нив Шумадија денешна всушност оригинално е Силва Булгарика. Тоа е бугарската шума. Добро. Тие ногиот бугари во Белград, тие ногиот бугари во Ниш, тие ногиот бугари во Брамичево, ногиот до Софија. И во Софија викат Бугарија завршува, тоа се последните тесници, влегуваме во Македонија, влегуваме во грчката земја, влегуваме тука павликјани, македонци, грци, се и се што никакви бугари нема. Значи цела Србија е пакувана со бугари. Добро. Цела. И сега разбираме. Многу ме интересира зошто е тоа така. Сега гледаме зошто Ангелов ги премолчил само за Македонија зборуваше. Така. Затоа што ако стави целото, очигледно дека во Бугарија бугари нема, во Србија и Македонија отприлика има бугари. Добро. И сега дури да прифатиме невистинската теза. Дека и во Србија има, како не, во Бугарија нема. Да речеме дека тие бугари се етничка припадност, а не се. Да речеме дека се. Добро. Што се добива? Дека Србите и македонците биле еден заеднички народ во минатото кој што се викал бугари, а бугарите не биле. Да, тие биле да, два-три народи таму. Дури и во тоа екстрем. Дури во тоа екстремна ситуација, тоа е невозможна ситуација. Зошто било така? Затоа што поимот е поврзан со конкретна административна реалност. Тоа е Катепанатот Бугарија и архиепископијата Охридската, која што носи во титулата на цела Бугарија. Ама таа цела Бугарија не вклучува Бугарија на таму. Мислам, цела Бугарија, идејата е нешто сосема различно. Таа вклучува целата територија на Катепанатот Бугарија, која што вклучува Белград, која што вклучува, значи од Сремска Митровица и денешна Белград до Видин и Софија, тоа е на исток. На југ вклучува цела Србија, комплетно е вклучува со Рашка, со Косово, нели со Ниш, вклучува денешна Република Македонија, од Пиренска вклучува нешто околу Разлог нагоре, не цела, и Јужна Албанија вклучува делови до Тесалија стигна. Нема врска со народ, нема врска со... Апсолутно никаква врска со било каков народ, но тоа е Бугарија и тоа се бугарите во 11-12 век во изворите. Тоа нема апсолутно никаква врска. А зошто така ја нарекува? Тоа е името кое што дали византијската власт дала тоа име на таа територија. Тоа сега ме прашам. Епа сега тоа е интересно навистина прашање. Можеби едната од тезите е дека тие гледајќи на Самуиловата држава како бидејќи тој на некоја етапа нели зел царска круна бугарска за да се легитимира, тие препознале тоа што останало од неговата држава, тоа што се борело упорно, не она нагоре што се предало, нели сето тоа. Тоа го препознале добро, ова беше нели тоа бугарско царство. Сето тоа заедно бидејќи има ис проблем со сите тие луѓе. Тие се нелојални, тие се неразвиени територии. Тие луѓе на некој начин треба ги спакуваме во едно, за да имаме општа политика спрема нив да ги смириме некако. И ги спакуваме. Кој го нарекува Василие II Бугар убиец? Тоа се случува во 12 век, многу подоцна. Тој не е наречен така во современите извори, значи постфактум со заден датум се препознава како таков, не во тој. И сега кога веќе имаме тие институции, како што имаме тема Бугарија, тема Македонија во Тракија, имаме македонци и македонски повстание, тука имаме тема Бугарија, имаме бугари и бугарски повстание. Но и едните и другите се исто етнички. Ич, воопшто не се етнички. И тоа е клучен момент. И сега да видиме, некои извори има интересни, кои што може да ги видиме. Продолжуваме со извори број 3. Добро, имаме, патем добра и лоша вест. Лошата имаме уште 15-тија минути. Добрата е дека имаме, Стојко, мора да ти кажам, ке си најдиш време, уште неколку емисии само на ова книга да посветиме. Ти мисли му ја сега. Добро. Како ви кажа се русиски, тој нека му ја мисли, што јас. Ова куќа е добре дојдена. Ова се прекрасни работи, многу од нив за прв пат се говорат вака и се сите сублимирани во твоето дело, многу имените други. Да не си губам од овие минутки, дури го затворим и вториот час од разговорот. Одиме на изворите, така? Okay. Да, извори 3, населението во 11-12 век. Населението во 11-12 век. Да. Теофилакт Охридски, пространо житие на Свети Климент. Земјата на бугарите во последно време ја просветија блажени отци и учители. Кои се овие отци? Методи кои ја украси епархијата на панонците, кој станал архиепископ на Моравија
и Кирил. Е, сега това е интересно. Къде е земята на българите? Кое що включва? Голема Моравия, Велика Моравия и Панония. Она мапа, кой що я видохме на почетоку. Така е, да. Тая, како се, ти е дожив? Да, представата на охридските архиепископи, кой що едни нема от Google Теофилак. Earth, нема да, CNN според и него, Art. Велика Моравия и Панония, т.е. днешна Унгария и Чешка, влегуват в българската земя и там се българи. Не е ли воминатото, а практично скоро цел Балкан без някои други територии. Пристигнем ли това за язикот да го обясниме денес? Денеска не вероятно не може да стигнем. Добро, окей, бидеки вероятно може би да. И повързано. Да много е повързано. Така? Изключително много е повързано. Добро. Той, тия препознава цялата словенска мисия се како нивна на архиепископията българска, во таква смисла, не во смисла на некој народ. Сите словени, словенскиот язик е нивен на архиепископијата, т.е. български. Мислам, тоа е тоа линијата. Архиепископијата така се нарекува од други политички причини. Други причини, да, мислам. Но... Писмо број 82 на Теофилакт Охридски до Михаил, внукот на епископот на Халкедон. Ова е меѓу 1095-та и 1106-та. Аха, епископот тоа бил, добро. Поради мешањето на цариградскиот патриарх во Кичевско. Зашто што се меша во областта на бугарите или Волгарос, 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 да. Константинополскиот патриарх кој нема ниту право да ракополага во неа, кој би бил толку назаден и глупав да го толерира присуството на Константинополскиот екзарх меѓу бугарите. Е сега, тоа е многу интересно, зошто Константинополскиот патриарх во својата диецеза и има скоро цела Северна Бугарија, има цела Јужна Бугарија, со Пловдив, со Стара Загора, цел Родопите. Дури во Македонија под него се Солун, Халкидик, Југоисточна Македонија, со Серес и така натаму. Значи, огромна територија на која што се претендира дека наводно имало бугари. И гледаме дека архиепископот тврди дека никакво право нема да ракополага цареградскиот патриарх и нема право да се меша меѓу бугарите, што автоматски значи во неговата диецеза бугари нема. И тој таму воопшто не може да направи ништо меѓу бугарите. Каде се бугарите? Во диецезата на Охридскиот архиепископ. И тука не знам дали го имам како извор дадено, затоа што е многу интересно и заслужува да се види, може да го имаме понатаму, но е важно да се каже сега. Едниот од тројците кој што се нарекол бугарин е Теофилак Охридски. Тој е роден на Евбеја островот. Тука е дојден од странство, тој самиот ќе каже еве ме сега јас висенскиот цариград, ама колку е да е чудно и бугарин од кој што мирисе на гнило. Значи тој самиот е еден од тие што ќе каже дека е бугарин. Зошто? Затоа што тоа е по случајот е црквено административна припадност. Сите на оваа територија се бугари, сите предци да. На србите на таа територија, дел од нали Јужна Албанија, Епир дел. Никаква врска со народ бугарски, никаква врска со па и со држава, никаква врска со ништо, особено не па од денешен аспект. Од денешен аспект воопшто, нема ништо општо. И туку со номенклатурата во која што поради одредени причини таа епархија се наречена бугарска. Има повеќе причини за тоа. Тоа е како јас се да кажам, јас сум охриѓанец и секаде кај што допирала Охридската архиепископија. Тоа е се тоа. Сите сте вие охриѓани и сето тоа е мое, да. Да, затоа што едно од името е Охридска архиепископ на Охрид и цела Бугарија. Нели? Да. Паса с Бугарија се всушност. Да. Да. Добро. Е сега ако имаме време за крстоносците може да прочитаме и тука ќе завршиме. Добро, крстоносците за бугарите и за Македонија. Да. Одон од Диој, учесник во вториот крстоносен поход, заедно со кралот Людовик за Белград. Да. Потоа, значи, говори за Белград, да, така? Да, влегуват во денешна Србија. Потоа, таму од каде започнува Бугарија, се издига тврдина Бела Грава, Белград. Белград. Наречена Бугарска, Бела Грава, Дикитур, Бугаренсис. Да. Бугарија земја на грците, Бугаријам, Терам, Грекорум. Во случајот мисли на византиска, нели? Истото го гледаме, а Бугарија е именно таа област за која што зборуваме. Затоа од таму започнува Бугарија и од кај што започнува таму е Белград. Така? Всушност ова дури како стратегија ако ние да им отвориме поле за разбирање на нашите соседи со Белград, во моментов ние имаме бескичменјаци на чело, меѓутоа можеби во Србија нема да најдат на таков одговор и ќе ни помогнат северните соседи за влагата на источните. Нема да смеат, нема толку право. Меѓутоа, како анекдота, познатиот Алеко Константинов и неговиот херој Бајгани, кога пишува неговото патување за Европа, кога слегува на железничката станица во Белград, Бајганио спори со локалните луѓе, нели, србите. Таму вика, бе, какви срби сте вие, бе? Вие сте бугари, имате србеете. Така што да, тоа го има, можна таква некоја. Одиме уште малку извори? Да, имаме уште малце да завршиме со ова страна. Важи. И со тука ќе завршиме. Договорено. Да. Одиме сега со летопис на манастирот Пегау во Саксонија. Ај, да. За поминувањето на Фридрих Фридрих II, да, низ Балканот, да, Балканот во 1189 година. Откако поминале Унгарија, тие се насочиле преку бугарската шума, Булгаријам, Силвам, кон Грција,
а Филипопол, најголемиот град на Македонија бил освоен. Филипопол е Пловдив. Точно така. Да. Значи, гледаме Пловдив, исто. Пловдив не бил дел од Бугарија никако. Така. Нема и Бугари таму. Австријски летописи на третиот крстоносен поход. За време на походот Изнирих Адмунтиски починал и бил погребан во бугарската шума. Силва Бугаријак. Тоа е Шумади. Шумадија. Шумадија се ги викале бугарска шума. Еда. Историја на крстоносците 1190 пишувана од учесник. Откако поминаа низ Бугарија и Македонија, тие, се мисли на претениците на Фридрих Барбароса, пристигнаа во Константинопол. Гледаме дека поминале Бугарија, тоест од Белград до Софија и Македонија, од Софија до Одрин, и после отошле во Константинопол. По поминувањето на реката Сава, нашите уште тогаш стапнаа во пределите на Грчкото кралство, т.е. во Бугарија, Грчкото се мисли на Ромејското, да. И застанале на логор кај Белгранум. Белград. Во Бугарија, Белград, така. Стигнавме во Стралиц, Софија. Потоа се расшири глас во логорот дека безбројна грчка војска чека во грчките рамнини и се спрема да влезе во битка со нашите при портите на Свети Василиј, каде се наоѓаше последната и најутврдена клисура на Бугарија. Тоа е отприлика Трајанова врата. Од Софија кога се оди за Тракија, тоа се последните клисури на Бугарија. Таму е безбројната војска на ромеите и тоа е Македонија, на почетокот на Македонија тоа се случува се. Филипопол, односно Пловдив, е богат и славен град расположен во почетокот на Македонија. Гледаме какви се нивните сваќања. И сега ако ова го спориш, чека малце добро другари, ајде сега за вас да зборуваме. Да, дајте ни Македонија. Ако се тргне така, значи дајте ни Пловдив, зошто го крадете, нели? Без тоа името доаѓа од Филип Македонски. Ансберг, учесник во третиот крстоносен поход. Во самата многу обширна бугарска шума, Шумадија да повториме, каде влеговме на 11 јули доаѓајќи од Браничево, тие поставуваа во заседа полуварвари, грци, бугари, срби и власи, за да стрелаат со отровни стрели од своите пусии со ненадејни напади. Гледаме какво население упишува таму, така. А после, грци, бугари, срби и власи. Зошто така? Полуварвари? Не ги сметале за доволно цивилизирани. Навистина, овие делови на Балканот, Византија јако ги освојува, меѓутоа овие територии, особено оние кои што се во денешна Србија, остануваат неразвиени, до голема степен. Македонија успева делумно да се развие, да настигне до некаде Византија, не изцело, меѓутоа, навистина, северен територија, Рашка, Косово, остануваат прилично по-неразвиени. Тие се периферија. И за крај, Ансберт, учесник во третиот крстоносен поход. Во самата многу обши... После Средец, Софија, крстоносците продолжиле напред и пристигнале до последните и најмачно достапни клисури на Бугарија. На 20 август ние ги изгоревме грчките прегради и поминавме преку оние извиткани и досадни клисури. Откако поминавме 6 недели во Бугарија, од Браничево наваму или 7 недели и половина броено од кога поминавме Сава, потоа навлеговме во една земја, равна и богата со лозија и секакви блага, наречена Црквица. Император Фридрих ќе освојаше цела Македонија, ако него имаше воздржано делото на распнатиот. Станува збор за освојувањето во страна на крстоносците. Тие се испокарале со императорот во Константинопол и освоиле Пловдив, Одрин го освоиле, Стара Загора освоиле, отприлика цела Тракија, денешна Јужна Бугарија, и гледаме каков е коментарот. Значи, се гледа, Бугарија завршува веднаш после Софија. Почнува пред Белград, завршува после Софија, тоа е. Од тука натаму нема ниту Бугари, нема ниту Бугари. И вака во ваков контекст не може да говориме, особено не од денешен аспект би било лудо да се поврзува, да се прават. За жал, на пример, во заклучоците на историската комисија, и тоа ќе влезе како препорака веќе и во учебниците. Ако биде направено на тој начин, треба многу да се внимава како што ќе се прави со учебниците, но јас се плашам од еден малку робски наш ген, некои наши луѓе ќе се најдат да се истрчат дури и повеќе од тоа што се бара и очекува. Како што имаме случај каде што некои учители, многу се малку наставници во оделенска настава, ги корегирале децата таму за северна, неверна и така натаму. Кој ви бара и кој ве тера тоа да го правите? Добро, на највисоко ниво, еве што да правиме, прифатила владата, меѓународно го користи, зошто ние да го наметнуваме сами, да го наметнуваме меѓу децата? Ние ги сменивме, ги исполнивме сите одредби од Преспанскиот договор, за кој што имавме рок од 4-5 години, ги исполнивме малтене во... Да, веднаш. Да, тоа е навистина трагично. Дури кога со договорот со Бугарија се подпише, ратификацијата стана веднаш. А тоа ги збуни дури и бугарите. Јас гледав една емисија и таму баш збруа и кажува, ние не очекувавме толку брзо. Што значи таа брзина? Да не имате некој друг план. Да, и знаеш што одреагира? Многу малку сме барале.
Со таква брзина на давање до никада нема да стигнеме. Верувам и не знам што друго да кажам, освен дека многу ми е кеф што ја работиме твојата книга, твоето дело, многу и мените други. Македонија како пресечна точка на другоста на средновековниот Балкан, ова е дело кое што прво сите историчари во Македонија, кој што ма сите историчари треба да ја прочитаат, оние кои што специфично ги интересира ова географија, овие периоди и ете, и сите политичари би било добро ете да а, особено за политичари да бидеќи историчарите се запознаени. Ние сме колеги, не сме добро, многу си ги читаме разбира, трудовите. Ова е добар сублимат на многу трудови и на твојот труд да ги обедини сите истражувањата што сам си ги правил и навистина сега страчка нема врачка, дојде еднаш, ама добре, лесна добре, нога да. Имаш, види, не успеавме ни 30%. Да, токму, јас тоа си мислам дека нема да успееме. А во тоа што го спремавме, тоа не е се, има уште. Епа, тогаш ќе се гледаме уште многу пати, верувам на задоволство на сите кои што се надеа. 2 часа веќе се заедно со нас во овој разговор и јас пред да им заблагодарам нив, ти благодарам тебе на честа што ја направи да бидеш дел од вечерното шоу и да ги објасниме работите за сите, особено на оние на кои што им се поприлично неасни. Верувам дека нема такви многу луѓе во Македонија. Меѓутоа, убаво е кога еден огромен авторитет и на полето на борбата за Македонија и правата на македонците и на полето на историјата ке го стори тоа. Ми беше чест, Стојко Стојков. Професоре Стојко Стојков. Благодарам. Македончиште Стојко Стојков. Се на почеток и на крај еднаш да те усрамам вака. Знам дека не сакаш такви пофалби и во тоа се крие... Правило да не реагирам. Но... Во тоа се крие и убавината на твојот карактер во скромноста и во делото и во работата. Ти благодарам и се гледаме следниот пат. Благодарам јас. Ми беше чест и задоволство. Ви благодарам и вас што останавте со нас до самиот крај. Верувам дека уживавте. Ете, силом прилика, закажавме нови средби со професор доктор Стојко Стојков од Универзитетот Гоце Делчев во Штип и Стојко Стојков од ОМО Илинден Пирин. На мое огромно задоволство. До следната средба утре по 22:30. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте и излекувајте собствени заклучоци кога се темелат на факти и докази, бидејќи секој има право на собствено мислење, но нема секој право на собствени факти. Тие се едни единствени и вечерва работевме делони сублимирани во ова прекрасно научно дело. До следното гледање утре по 22:30. Добра ноќ, Македонио, главата горе.